Македонија, земја во која на протест се дигна и оние кои што сакаат да учат, а немаат каде. Студентите на финки кои се подготвуваат за некои од најбараните и најдоходовни професии во светот во моментов. Во Македонија се е така малку заборавени едно седум години откако објектот во кој требаше да бидат сместени не е пипнат откако дојде животот и прогресот. Студентите од Финки точно напладне протестираа пред владата затоа што немаат соодветни услови за учење. Согодени се принудени да користат простори од соседните факултети, оти немаат своја зграда, па предавањата им траат од утро до вечер. Но исто така повикувам владата и Министерството за финансии да подржи со буџет изградбата на новиот објект или тој веќе почнат објект на Финки. Во буџетот за годинава не се предвидени пари за оваа намена. Изградбата на зградата на финки и факултетот за физичка култура почна пред 8 години, но откако фирмата изведувач отиде во стечај, објектите останаа да стојат недоградени во фаза на карабина. Во цел мандат власта не почна со доградба. Дозволата за градба за таа зграда истекува уште една година и помалку. Односот на власта не е ваков само кон актуелните градби. Ние еднаква грижа посветуваме и на градби кои преживеале многу империи, чуми, земјотреси, пожари и други катаклизми, ама тешко ја преживуваат ваквата државна грижа. Еден од последните на Балканот зачуван во целост, им на вековите, на разорниот скопски земјот раз 63-тата, како и на временските погоди и непогоди, но сепак не може да издржи негрижата на човекот и институциите. Аквадуктот во Скопје со кој треба да се гордееме пред светот и туристите, поради состојбата во која е денеска, ни останува само за страме ни да ги спуштиме главите. Столбовите кои го држат аквадуктот стотици години се распаѓаат, а недостасуваат и делот и циглите како некој да Ги извадил. Самата околина на овој историски споменик е поразителна, почнувајќи од обраснатите треви и дрвја, па се до расфрланиот смет кој е на секаде и мини депониите кои се создале, додека пак некој стигнал да е наполни реката Серава која поминува под аквадуктот со автомобилски гуми, троседи и фотели. Нека не се бунат сега оние од финки многу многу. Уште сме није до аквадуктот од римско време, додека дојдеме до информатичките технологии ќе помине уште некој милениум. Александар Видиновски од канал имаше одлична репортажа. Симулирајки, што би виделе туристи кои доаѓаат во Македонија и влегуваат од Табановце, патуваат кон Скопје. Еве мал дел од неа. Препон контейнер со ѓубре и бездомни животни. Ова е буквално првата слика која ќе ја видат сите оние кои влегуваат во Македонија. Ако се свртат надесно, ќе видат огромни количества смет. Буквално каде и да погледнете, има отпадоци. Кај нас сликата е ова. Распаднати метални остатоци, околу нив ѓубре, искршени се таблите на кои се напишани цените. Вак изгледа првото место за одмор на патот кон Скопје. Неколку километри подоцна гледаме цела дива депонија среде автопат. Буквално ова е првиот знак кој што ќе ги пречека при влезот во Скопје. За состојбата не треба ни многу да се говори, сликата најдобро кажува, меѓутоа тоа што е особено тажно е што тој во ваква состојба е с повеќе години. Стигнуваме предворот на библиотеката. Ова е гледката која што не дочекува. Споменикот на Пере Тошев е притворен во јавен тоалет, Просторот мириса на урина. Призорот е повеќе од понижувачки. Измет има на секаде. Собраниската зграда на земја членка на НАТО и аспирант за ЕУ е во состојба како да се наоѓа на бојно поле. Избледеното државно знаме е поставено на Рѓесан Јарбол. Околината е како некој намерно да се трудил да биде што е можно похаотично. Платото е распаднато. Вегетацијата ја добила битката со плочките. Во руинираните жардинери скапуваат растенија. Надлежните спокојно го следат процесот на распад. Се распаѓаат и скалите воопшто не се безбедни за движење и дрвјата пред самиот објект се целосно исушени. Да сумираме, не можеме да се грижиме за она што го изградиле римјаните. Не можеме да се грижиме за она што е изградено во 20-тиот век. Не можеме да се грижиме за она што е изградено во 21 од век до сега. Не можеме ниту да го доградиме тоа како објектот на Финки, автопатот Киче во Охрид или базенот во Охрид, за кој Димитар Ковачевски че упорно вели дека е во финална фаза, а 7 години една шајка да не е за закована скоро таму. На место Охриќани, затворениот базен плива во вода. Капиталниот објект вреден 5 милиони евра, кој започна да се гради пред 9 години, не само што е далеко од реализација, туку и тоа што се изградило пропаѓа. Затворениот пливачки базен почна да се гради во 2015 година. Речи си во ист период со автопадот кичево во Охрид и ја доживува истата судбина. На базенот немаше нити еден работник, нити пак чуварска служба околниот простор е претворен во мини депонија. Она што е воочливо е дека приземјето од базенот каде што треба да видат магацински простори е удавено во вода, а добар дел од алуминските лајсни од кровот се испаднати. И покрај ваквата очајна слика, поранешниот премиер Ковачевски пред три дена во Битола се испофали со затворениот базен во Охрид. Во Струга веќе го пуштивме. Во Охрид е во финална фаза. И Битола ќе го добие својот заслужен затворен базен. Блазеси ви битолчани, сигурно ќе го добиете базенот. Е, нека и нас во Охрид го добивме во финална фаза е на добивање. Туку да прашам, ЕУ да не е потребна изова? Како бе предходно без ЕУ и без НАТО се градеше? Знам, сигурно русите граделе. Не се, ако ниту чуваат, ниту доградуваат, барем овиот власта ни го заштитиа идентитетот луѓе, ако нашиот идентитет е опишан со следните зборови. Тоа е една таква неспособност од епохални размери. Дури би рекол да се навратам на наративите на СДСМ, тие не успеваат дури и кога немаат коруптивни сделки, барем вака на почеток, да извадат една попродуктивна а, приказна која што би, еве, земете го Бехтелиенка проектот, нешто што теоретски требаше да ги веројатно промовира на избори, како еден голем успешен проект и така натаму, тие направи се со сесар на помош од Дуи, се разбира, да тој проект сега биде главниот проблем за губење гласове на изборите. Тоа е една таква неспособност од епохални размери за која ја, мислам дека јавноста веќе доволно има кажено, за да не морам ја да ги објаснувам ситуациите на нову. Тоа е една таква неспособност од депохални размери за која неспособност од депохални размери. На Бехтел Јенка додајте ги сплетките на пример со казината на Артан Груби или со мнежите околу Митилинеос и се ви стане уште појасно. А тоа дека 7 години не може да доградиме факултет за најперспективните студенти, а државна лотарија на Македонија на пример изнајмува поранешен ресторан за свадби под кирија за 2,6 милиони евра. Е уште еден сигнал колку проевропска власт демокрација раководи оваа земја. Студентите нека си фаќаат патот, ако овде продолжат да живеат и нината име лотарија. Но барем властта ќе ги заштити од лошите руси, внесувајќи ги во светлата европска иднина, најчесто преку аеродромите во земјава. Зошто? Затоа што тие не можеле сами да се изборат со овие проблеми кои сами ги создаваат, туку им требала контрола од Европа. Таа е мојата идеја, таа идејата на мојата партија. Зошто? Зошто ни треба ЕУ, очигледно сами не може да осредиме скроз судството и здравството, ни треба Европска Унија. Не можеле сами? Им требала Европа за да не окиорат од крадење, како до сега. Инаку, додека сме кај контролите, таква дојде и од Америка. На црната листа на Американскиот Стейт Департмент, денеска осамна и имињата на поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева и градоначалникот на Обштина Карпош Стив Чојакимовски, еден од кандидатите за председател на земјава. Стейт Департментот состав, дека и двајцата со нивните действија го подкопале владењето на правото и довербата на јавноста во демократските институции. Американската амбасадорка Анджела Агелер на социјалните мрежи напиша статус Денешните означување на поранешната специјална обвинителка Катица Јанева и актуелниот председателски кандидат и градоначалник Стеф Чоакимовски никого не треба да изненадат. Абе, не треба, ама сепак изненадија. Еве, јас сум изненаден, пример. Како беше можно бе ова да се случи? Па ние имавме некоја друга слика за Катица, мајку му стара. Дојдо од три страни на Македонија. Една од Гевгелија. Второ од Боговиње, трета од Лешок. Чарлиеви дангели, како што ги нарече BBC, се појавија во најбезнадежното време. Целиот народ гледаше спаз во три жени кои се спротиставија и тргнаа одлучно против криминалот. Целата приказна за СЈО почна со Катица Јанева, кога се пријави да аплицира за специјален јавен обвинител се пријави, ја избра шарените шути и рогати под контрола на Заев според неговото собствено признание, а честопати и предводени од него на улиците глумеа правдолюбиви револуционери, додека во позадина се случуваше ова. Сум се смирил и сум се договорил со Јово, знаеки го се цело тоа, што ќе се случува, и така се однесува, знае дека ќе падна пред се знае по кои поставки со многу трапење треба да се оди. И го на целиот процес. Знае дека на Врховен суд се донесе така Без заеб не може да се издоговориме, тоа многу брзо ќе му стави крај. Трас, трас, готово. Трас, трас, готово. А се секјавате ли кога се појави една видео снимка од Домот на Боки 13 со Катица Јанева и Радмила Шекеринска? Шекеринска имаше оригинално објаснување. Што барала на средбата со обвинетите во случајот Рекет? А, јас во ниједен момент никогаш Нито тоа ја лажев јавноста јас имам сретнато и со едниот, и со другиот и со двајцата заедно и со едниот, не, и со другиот не, сум не, се видела да, и борет, заедно сум борет. се видела јас не можам да кажам кога е значи, сликата претставувам дека сум јас Сборувавме за тема која што беше многу актуелна во тој период а, а тоа беше зошто не можеа да се донесе законот за специјално јавно обвинителство односно законот да, за јавно да, страна, обвинителство Со боки 13 и Сокатица зборувала за законите за јавно обвинителство на експертско ниво. Мора да се признае. Денес Катица има затворска казна и си доби листа. Боки исто така тера затвор со некоја пауза за лекување, а Радмила Шекеринска тера политичка кариера. И таа е дел од екипата нели, која ќе внесува Македонија во ЕУ со својата врвна работа. И толку многу работат, и толку добро работат, што и соседството и по регион започна да чувствува ефекти. Еве, и Босна и Херцег доби повеќе шанси за влез во од нас. И Босна и Херцеговина, земјата која ја преживеа на крвавата војна по распадот на Југославија, и со години се справуваше со последиците од неа, официјално почнува да преговара со Европската унија, а Македонија уште стои заглавена. Европскиот совет го одобри отварањето на пристапните преговори со Босна и Херцеговина. Предходно и Украина започна преговори, а знаеме како изгледа Украина денес. Сама не, нашава власт била Европски фронт, кој дојде до тоа да мора да инсистира сите да прифатиме бугарски уцени за идентитетот за да сме напреднели и да се нарадуваме на светлата иднина бидејќи тие не можеле сами да се справат со хаосот кој самите го прават оригинална предизборна понуда нема што гласајте не нас за да прифаќаме понижувања и рушење на идентитетот за да имаме кам шикар кој ќе внимава да не крадеме и пустошиме како што правиме како и до сега а европски фронт прогласи да мен химселф али ахмети химна ода на радоста, лидерот на Дуј Али Ахмети го почна формирањето на така наречениот Европски фронт, на кој засега се приклучи само народното движење на Скендер Реджепи Зејд. Ахмети и Реджепи ставија подпис за коалицијска соработка за предстојните избори. Каков настан за Али Ахмети да потпише Европски фронт со човек човекот партија Скендер Реджепи Зејд? И најако е што во позадина, додека влегува Али Ахмети свири ода на радоста. Е сега, на европски начин со европскиот фронт од ода на радоста одиме во реалноста. Таму не чека вода на место ода и не е баш на радоста. Премиерот Ала Джафери отиде во општина Боговење за да промовира улица, но неколку жители од целото Палчиште заедно со председателот на местната заедница се пожалиа за недостигна вода. Вела дека се чувствуваат измамени од сите функционери кои им дале ветување. Тајфа декларата, тајфа премтиме джиганчена премедија, kanë qenë për fshatin Pallçisht kanë qenë mashtruese. As njëna nuk ka dalë deri në fund siç janë dhënë deklaratat në media. Ku qëndron problemi? Duhet ta dimë gjithuaj bashkëtarëve në pjetje të saktë deri kur do vazhdojmë ne të mashtruana për punën e ujit. Джафери одговори дека разговарал со градоначалникот на Боговини и рече дека прво треба да ги разгледа документите. Инаку проектот за водовод во Палчиште започна, но работите се долговлекуваат. Градоначалникот на општина Боговиње Бесник Емшиу рече дека ова се случува бидејќи компанијата што работела ја сменила трасата. Фирма Капо таш прво момент е кандриш утрасен, а да прво момент И ке ми дорзуваат ја попаш како ну згијавеве, да се. Па згијавеве до Џемџу пред башката да се до шупчаташ. Некои ода на радоста, некои вода без радоста, ама ќе ги виделе документите и компанијата ја сменила трасата. Се сеќавате како Кичево-Охрид автопатот кога беше искривена трасата. Наредно ќе може да каже дека има свлечишта градоначалников и затоа немаат вода во 2024 година. Ама оваа екипа ќе и кажела не на Русија и да на Европа, како што е дивното изборно мото. Од 2005 година навака Четири градоначалници, вклучувајќи го и актуелниот во Боговиње, се оддуи, а само еднаш во 2017-та Боговиње го водела Алијанса на Албанците. Но не и се водата и не е толку важна, не мора селаните да пијат вода, ако дуи ги штити граѓаните од опасната Русија. По неколку дневните прозивки од албанските опозиционери до интегративците за руски влијанија и сценарија за дестабилизација, од дуи денеска со обвинувања. Одговорија дека албанската опозиција е таа која планира немири по изборите на 8 мај, по како што велат, руско сценарио, сдружен на солидерите на ВМРО ДПМН и Левица, Мицкоски и Апасиев. Ја покануваме опозицијата и албанската и македонската да води кампања во согласност со европските и демократските вредности, бидејќи се што е против тоа, значи далечување од Европската Унија и приближување до Москва и Путин, се вели во сообштенијето на Дуи. Ете така, имало опасно руско сценарио за после изборите, но Дуи ке го спречи бидете без гајле. И ке ги договори деталите на Ифтар со другите кандидати за председател покрај главниот фаворит Буја Османи. Кандидатот за председател од Дуи Бујар Османи ги покани на заеднички ифтар неговите противкандидати: Пендаровски, Сињановска Давкова, Армен Таравари и Максим Димитриевски но поканата не важеше и за другите кандидати. Стефчо Јакимовски, кој се најде на црната листа на САД, и Билјана Ванковска, кандидатка од редовите на Левица. Ванковска не ја знае причината, но се сомнева дека Османи прави негова лична црна листа за тоа кого ќе покани. Не е црна листа професор Кеванковска. Османи едноставно нема пари сите да ве угости. Добро е и што другите не отидоа, инаку ке беше на огромен трошок и мајки предвид дека крај со крај едва и врзуваат со едно 3 000 евра месечно колку што заработуваат со сопругата според извештаите во медиумите. Но да, интересно е како Османи на викна Гордана Силјановска Давкова, која од дуи пред 2-3 недели беше наречена руско носталгична кандидатка со путинистички ставови. Но најклучното прашање е, како Бујар ке плати за сите овие оброци. Започнаа делење сифери на прак на предизборната кампања. Ова синоќа го направиа двајцата кандидати за председател, Бујар Османио Дуи и Арбен Таравари Вреди. Османи на социјалните мрежи сообшти дека Сифирот го поминал заедно со активистите од огранокот на Дуи во Шуторизаре и напиша дека овој огранок на Дуи продолжува да биде пример за активностите, креативноста и предсе за услугата кон граѓаните. Подсетуваме дека и втарите се нешто што и порано го правеле политичките субјекти и други организации кои делат вечера во чест на светиот месец Рамазан. Но сифирите се нова измислица на двајцата председателски кандидати во рамките на оваа изборна кампања. Значи не само ифтар, односно оброкот по заоѓањето на сонцето и крајот на постот, туку од годинава и сифир, односно оброкот пред изгревањето на сонцето и почетокот на постот, даваат кандидатите за председател од дујот здружената Албанска опозиција. Стотоци оброци на ден се тоа за Бујар Росмани, а само 2-3 евра плата. Еј! Пријателите се смеат кога им кажувам дека ако еден месец не добијам плата, јас треба да се задолжам и луѓе тоа да нема шанси толку години функционер кој знае какви се очекувањата за за функционери но е, го кажувам ова најискрено дека еден месец да не ми стигне плата јас морам да се задолжам за да за да преживам. Многу го мислам со ова париве како ќе стигне, како ќе постигне, ама добро, сепак овие проевропски луѓе се трудат многу за напредокот на Македонија. Покажале резултати и барем цените се поевтинети, по па може да си дозволат и вакви луксузи. Одморзнатите цени донесоа нагло поскапување на минималната кошница. Според најновите податоци, на едно 4-члено семејство му требаат речиси 59.000 за да го преживее март, што е за над 1.500 денари повеќе од февруари. Ако семејството е под кирија, месечните давачки се уште повисоки, над 74.000. Математиката на сама покажува дека една минимална плата не е доволна да обезбеди ниту јадење и пиење, оти месечно само за тоа се потребни на 22.000 денари. Минималната кошница во март лани изнесувала околу 50, а во 2022 година била нешто на 36.000. Тоа значи дека за две години давачките за најосновните животни потреби се зголемени за неверојатни 22.230 денари. Како резултат на добрата работа на власта, изразито среќен народ живее во Македонија денес. Македонците се меѓу најнесрекните во регионот, покажува глобалниот извештај за среќа за 2023 година. Се закитивме со 84-тото место од вкупно 143 држави во кои се анализира среќата на населението. Словенија е највисоко позиционирана на листата на 21-тото место. Веднаш заднеа се Косово и Србија. Нивото на среќа кај хрватите, грците и босанците е мошне исто. Посрекни од нас и црногорците и бугарите. Од македонците по несрекни во регионот се само албанците. А како и да не е срекен народот, кога, пример дише еден исклучително чист воздух, на која цела ЕУ може да ни позавиди? Македонија во 2023 година била втора најзагадена земја во Европа. Меѓу градовите со отровен воздух на стариот континент се и Скопје, Струмица и Тетово. Ова го покажува годишниот извештај на швајцарската организација IQR, која го мери квалитетот на воздухот анализирано е загадувањето со штетните 2.5 ПМ честички. На табелата за Европа пред нашата држава е само Босна и Херцеговина. Зад нас се земјите од регионот Сега треба повторно Стефан Богоев или Ковачевски да дадат изјава дека сите овие луксузи кои до сега ги гледавте ке ги снема ако народот ги одбере лошите опозиционери. И попатно да вети како комбинација, пример дека еве, Скопскиот аквадукт ке го направат и тој ке го снабдува боговиње со вода, а студентите на финки, часовите по физичко образование ке може да ги реализираат во затворениот Охридски базен, каде ке стигнат по коридорот на Бекта Лиенка со електричен автомобилот Тетово и по автопатот Кичево Охрид. Се е спремно за избори, особено според новите анкети народот кој остана да живее во Македонија. А вечерва зборуваме за оние кои живееле пред нас и за нивниот став околу идентитетот. И ке разговарам со доктор Бранислав Светозаревиќ. Ке биде исклучително интересно. Останете со нас за да го слушнете гласот на нашите предци, обичните луѓе, тврдите ореви, македонците. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу Саботно издание продолжува со разговорот во студио на моја и ваша огромна задоволство. И вечер имаме мастер-клас со мојот историски зен мастер Бране Светозаревич, а, со кој што вечерва ќе работиме, како што ми најави, значи мене ми ги кажува темите и од прилика што ќе зборуваме, ама не знам ништо од деталите, бидејќи сакам да се изненадувам и да се радувам во живо во емисија ќе работиме повторно теми кои што нашите соседи не би сакале да ги работиме и ќе покажуваме докази, факти, сведоштва, материјални дури некои физички ги имаме тука во рака кои што исто така тие комшиите, добронамерни, најдобрите соседи не би сакале да ги имаме и бране да ги работи како што ги работи, но а, што би рекол Ацерусески тие нека му ја мислат ние ќе си го тераме нашето бране. Добро вечер, добре, добре. Добро вечер, добре најдов. Ти благодарам на поканата. <laughs> да, палашам, може и така да се каже. Фалашо да. ме во вечерашната <laughs> емисија да присуствувам <laughs> да. на мастер -класот. Кажи ми, што ќе работиме денес? Сега ќе биде една необична тема, за жал која и во нашата историографија не се обработува од тој аспект. Значи, гледањето на историјата од долу па нагоре. Најчесто ги истражуваме војводите, ги истражуваме кралевите, кралевите царевите, председателите, да. не знам кои уште дипломатите. Меѓутоа, ова тема всушност е нешто што е најсуштествено. Во археологијата вика копаме додека не дојдеме на, на, на тврда подлога. Токму тоа е ова. Значи, обичниот човек, неговото величество, обичниот човек и тука го пронаоѓаме всушност низ систематизација на многу многу извори од целиот свет. Значи сведоштва кои биле на теренот на Македонија пред 150 години, пред 100 години укажува на тоа дека а, тука среќавале македонци, македонски народ кои кога ги прашувале што се они чисто и јасно се разграничувале од другите и кажувале дека се македонци. Многу многу интересно звучи, значи не се занимаваме со а, некакви си, не знам, или житија на светци или со а, биографи на кралеви, цареви, така не, туку со обичниот човек, бидејќи сите тие луѓе за кои што еве и по историски комисии или каде се не сакаат да спорат луѓе, овој бил ваков, овој бил таков, сите тие владееле некој народ и сега Ти влегуваш долу на терен, да. на таа тврда подлога што викаш. Да, допираме до да видиме... најчистата форма на македонството. Таа не е не трпела влијање. Например, е, политичарите и ден денес, едно зборува, после кога ќе замине некаде, го гледаш, веќе се прилагодува на некого. Дори и војводите кога терале политика. И војводите, така натаму политика за да дојде до нешто, нати, дајме. Така да. Меѓутоа, кај обичниот народ, таков пазар не постоја. И тоа ми се чини највредното. И токму затоа стави е, еден чекам. символичен наслов Тврди Ореви, може би тоа е за тема за агрономи, меѓутоа, ебе, што подразбираш ти? Тврди Ореви, добро звучи. Например, кога ќе слушнеш за... Некого. не скршливите. да. оние што не седале. Да, тоа е метафора, нели, за оние најцврстите. И меѓутоа јас бидејќи истражувам и мене нешто ме тера стално дополнително да истражам, ме интересираше во природата како настануваат тврдите ореви. Добро. Замисли. Ајде. Тврди ореви се раѓаат на оние стебла кои имаат длабоки корени. Аха. Е, и сега оние редки познавачи на оревот за да имаат меки ореви лесно да се кршат а оние тврдите кршат заби да ги кршат тие кога ја ставаат садницата под неа ставаат плоча камен за не може корено за да коренот корено да... тоди плитко. Uh -huh, uh -huh. и тогаш дрвото раѓа ореви со меки, со мека лушпа и се гледаја симболиката, да. метафората. многу, многу, многу интересно. Народ кој има длабоки корени, тој има и тврди ореви, така? Има Абсолютно, да. И такви имало од секогаш. И тоа е она што на вистина ме импресионираше. Иако навлего во агрономијата, меѓутоа да. има поента, феноменална метафора во во оваа тема која сакаме да ја обработиме. Ајде да ги видиме тврдитори. Тоа се нашите пра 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 дедовци, јас собрав материјали од 150 години наваму затоа што тогаш почнале да да доаѓа луѓе до и пропагандите и така натаму. тогаш кога македонците конечно се се соочиле со пропагандите и тогаш почнале да прават разлика и формирањето на не на крај на денот немало, немало потреба, потреба да да се разликуваат така е, да. се разликувале само по верска основа но кога веќе почнале а, христијанските други народи да се идентификуваат на така е, и македонците истото го направиле не дека тоа одело по некој прав пат, дека одело безболно, дека немало криви, залутани патишта, Normal. не дека немало во изворите да, да наоѓаш каде што другите држави преку нивните инструменти и методи на работа придобивале одредени луѓе, па сега ни ги продаваат како некакви релевантни извори, да. извориш, а всушност се продукти на пропагандата. Но какво е кој ќе даде одговор на тоа како е можно толку да имало Македонци со, так, со такви изјаснувања кога не постоела македонска држава. Значи немало кој нив да им помогне или да ги упати, напротив, сите ги учеле дека не сте македонци, сте грци, бугари или срби. Никој не ги учел дека се ти освен освен она што во колективната меморија низ вековите останало како цврста подлога на секој македонец кој се соочува. се нивните родители, исто, баби дедовци, да, и дедовци исто така, мора да кажеме и ова во име на вистината. дека обичниот народ, особено по селата и така нато, многу од нив само кажувале дека се христијани, ама тоа е појава која има во, во, сите народи из Европа, додека не се формирала нацијата. Така што тоа не треба нешто да не чуди, но она што е импресивно е овие сведоштва кои ќе ги читаме сега. Ајде. Јас предлагам чекам. да почнеме со Васил Канчов. Дозволи тука да објаснам. Ајде. Книгата од 911 година се работи за една книга која поскумно издаден. некој Васил Канчов е познат по тоа што бил и директор на Солунската гимназија и потоа бил и инспектор, училишен инспектор за цела Македонија. Намерно е поставен, значи, смислено, за да оди во секој село, во секој град низ Македонија и да, да го бугаризира населението, како што му кажал на Хаджи Николов и како што му кажал на, на Драганов. Вели, јас сум дојден во Македонија да, да, да ги побур, побугарам mm -hmm. а, луѓето. А, и тоа не го ни крил. но, она што е битно е дека, иако е 911-та на, напишена книгата... Тоа ше издадена книгата, 911 Издадена, да, односно издадена. Тој починал 902 а значи поскумно. Значи, материалот и она што на почетокот го ставил како еден неверојатен доказ, го напишал најмалку најрано 901 да речеме година. Значи непосредно пред смртта. Да. Ете така, значи имаме да видиме што јас тоа го нареков да. а, проверка на факти според неверојатна неверојатната изјава на еден од најголемите платени пропагатори Всяки, на бугарството во Македонија. Издадена книга 1911 година, автор Васил Кънчов, Царство Бугарија. Вели, местните бугари и власи кои живеат во пределите на Македонија, самите себе се нарекуваат македонци и околните народи ги нарекуваат нифидемик, така? Да. Турците и арнаутите не се нарекуваат македонци, но запрашани од каде се одговараат од Македонија. Е, ова е една а, изјава која сега ќе ја ставиме на проверка. Тоа е човекот кој не постои, речиси село и град кој не го посетил и се уверил дека сите се нарекуваат македонци Ева и дека и, клијата. и, и, да. и на другите народи, освен него, ги нарекуваат македонци. Ева и книгата кој сака да ја види, од от, Отидов и. Е, да, ја има и... Да, и смусно, да. Точно, да, ја има таму. Продолжуваме, да, податаму сега. Продолжуваме сега, сега, вака, јас, црвените, јас би се мигиозна, вратил, бидејќи ќе скокаме многу. Добро период затоа немаме за жал, немаме да. три емисии за оватре. Оваќе ти е во тебе во вториот третиот том каде. Да, нешто има што сме го поминале, па затоа добро, ќе го прескокнеме сега свесно. но еве потсетување едно на 11-та страница во книгата. Во Македонци? Добро. Да, во еден Аха, ајде, режија. Фала. Тука еве ова е битно, значи да видиме каква е констатацијата -попов? Да на окрежанесот. Националниот дух у Македонија до такво че денеска е стигнал штото и сам Исус Христос ако слези од небото не може да го увери македонеца и тој е българин или србин. Освен оние македонци у кои веќе пропагандата българска, българска, се имат в коренето. ве ние охријани ве да не сме шо ќе праите ве бране. Да, да, добро, добро, трпам ја сега. 1888 година. Да, е, тоа е најважно. Многу, многу фино срочено од Темко Попов. Е, така, тоа е И Господ чисто... немој да ги убеди така е. дека да, се бугарини значи, веќе, срби. веќе, веќе э, тоа разграничување... Ова е пет кој... години пред Вилинденско та, востание. Така е, абсолютно. Ова е десет години после Берлин и Сан да. Стефано. Тоа е станало многу видливо. И затоа е оваа констатација на Темко Попов. И... Ајде сега да одиме, Ајде. да речеме, она што е во скриптата во скриптата да да наредното го барам со црвено бидејќи ете рековме ќе скокаме 1896та Ханс Краус Руманија да, да. тоа е страна 3 да, така нека. така -та. да да видиме да. значи дека македонците и како печалбари во Тогаш Австро-Унгарија, на територијата на Романија, денешна, Добре. Букурешт, во пописите се изјаснувале како Македонци. Значи, зборуваме за обични луѓе, не ги познаваме. Ханс Краус, Романија, 1896 година. Ова е документот. Цумаист Маседонија, тоа значи, наши, не знам, но пишува. Да. Книгата на Ханс Краус во која се повикува на официалниот попис на населението во Букурешт, во кој слободно својата национална припадност ја изразиле македонците покрај албанците, бугарите, србите и другите европски народи. Еве тука и книгата. И тука извадок со бројки од одреден. 1251 турски поданик. Претежно македонци и албанци. 1839 грци, па французи, италијани, руси, бугари, швајцарци, срби, белгици и англичани. Значи да нема забуни тука ги има и бугарите и сербите и грците. Ага, цумаист Македонија да. од претежно и альбанци, значи И ги има и македонците, не може да се измешаат со никого. Така е. Одиме понатаму. Овако да не е она географска одредница, а? Па не ќе да е. Да. 1896 година, Јотис па или Пол Нагалено, Галено, Аргиријадес од Грција, Македонија како татковина. Ова е насловот на книгата, Македонија mm, како татковина? Да, насловот на, на текстот. Вели, малите држави, грчката, бугарската и српската, спорат за приграбување на Македонија, служејки се со сите видови докази, шовинистички и историски, измислени за подкрепа на нивните интереси, при што не се забележува дека се заснова на историската вистина. Побаргу Македонија треба поправо да ги поседува сите тие а, земји, кои сакаат да ја голтнат, зашто таа самата порано ги владеела и господарела над нив. Значи, тоа решение не се наоѓа со право ни во поделбата на Македонија. Тоа ќе биде од друга страна штета за една таква земја. Ниво за владувањето од една од државите што лакомат за неа. Тоа ќе биде неправедно. Туку во незината полна независност и незината абсолютна автономија со една федеративна влада на незините провинции и децентрализација и најабсолутна комунална автономија. Македонците не ги сакаат тие гледање што можат да ги задушат нив, нели? Да. Тие сакаат да си останат македонци без друг епитет за да ја сочуваат за себе својата убава Македонија. Еден грчки интелектуалец во 1901. година зборува за една ситуација која многу добро ја познавал на теренот. Значи, тоа е што... Пол Аргириадес, така, Панајотис да. Аргириадес. Одиме понатаму. Евхаристополи. 1901 година, свештеникот од Башиноселската црква Свети Никола. Црвените Ра? чите ги, за да... А? зато што сме го читале ова, црвените редови. Да, да, ова да. Е целото ми е црвено. Ти таму Аха, и црно, било сум го <laughs> не гледаш. Рано идната изутрина се упативме со Пајтон кон Башино село, што се наоѓа на три врсти северно од Велес. На крајот, искористувајќи момент кога свештеникот не беше зафатен, ние го седнавме до нас и почнавме да го распрашуваме за местните интереси и за расправијата меѓу Србите и Бугарите. Свештеникот сето време препрашуваше и одговараше односложно. Најлюбопитен и многу значаен одговор беше дека тој е чист македонец. На двете најголеми личности на античкиот свет – Аристотел и Александар Велики, којшто што го освои светот, не треба ли да ја освои одново својата независност и својата автономија? Ако една автономна македонска администрација се уреди за оваа земја само за 10 години, таа ќе биде земен рай на светот. Тоа го викал попот? Да, и констатација на... А овие кои се што разговараат со него? Тие се руски патеписци. Аха, аха, аха. Станува збор за Петар Ритих. Ја водел таа експедиција и констатира на терен дека обичен значи, селски во до село за Аристотел за... и, да, Велики, и да. Значи тоа се неверојатни работи. Еве сега и одиме со следната Да, разледница, разледница прво имавте, да. Добро, еве, дека, Разледницата прва, прва, албански костум Македонија. Да, а -а. и македонски фактички тоа би му било превод на француски јазик испратена 902 година. Мислам дека ја имаме тука е, имаме оригиналот. Тука, да. Дајте, на вака само чисто да... Е, така. Да видите, значи, во рака ја држам оригинална, тоа што ќе ја видите сега. Ја испратил некој... До некој Васил Николаевич Николов, не знам. Значи... Еве, разледницата сега ќе ја погледнеме и... Е, браво, Да. Разледница е 1902 година, што може да значи дека е и постара од 1902 година. Така е, на неа се представени на костими со опис на француски јазик. А, Тоа на првата... се фактички национални костими. Да. Или, да на првата фотографија пишува дека албански костим, на втората дека е, односно, носија. Да. На второто македонска. македонска носија. Значи, многу убаво знаеле да ги препознаваат по народната носија. И не е случајно што вакви илустрации, вакви разгледници, инаку разгледниците на времето биле како денеска Facebook, така Толку е, да. биле популарни, да. толку има а, убави материјални сведоштва. Да речеме, овие разгледници треба да ги користиме нели за за такви намени, веќе не се како фотодокументи. Многу интересни е... си поради сите спомени што со нив ги носат ова кој знае кој кому ја пуштал? имено имено Тре, треба Сакал тоа да се проучува како да, да, да се види што да, е како е да, така да. и денес се во наши раце како доказ дека и да. во 1902 година ова е да речеме на некој начин нешто од аукцији сум ги набавувала ама и многу македонци вака ми ми подарувале некои од овие навистина ми се заблагодарувам на сите затоа што не можам да, да им ги спомнам имињата во оваа прилика. Одиме понатаму. Наредна следната разделница имаме. А, да. Така. Добро. Прва сцена од македонската крвава свадба. Ајде уште еднаш. Многу ми е кеф вака. Уху. Го спомнавме Чернодрински како да. А, близок другар на Гоце Делчев. Така е. И а, еве си печателе во Бугарија и Ова е околу 1903 или 1904 година со мотив од првата сцена на драмата на Чернодрински, македонска, македонска крвава свадба, која била изведувана на македонски јазик. Пред неколку емисии, дори на Чернодрински, така, го, така го цитиравме Војдана, кој што е, сега... еден од најтврди тореви. Вака. Така е, абсолютно. Е сега, зашто ова го, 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 го зедов повторно, како разгледни се, интересно, нели? Сега некој ќе рече, е па добро, македонска се подразбира, Тоа, ама тоа било регион бугарски, не знам како. И затоа ја зедов објавата сега подолу. Да, добро. Ајде. На, на во, во Софија како е, е рекламирана Одекој театарската оба, така, представа. Вели театар. Македонската театарска група Слобода има чест да информира да е информира почитуваната публика во главниот град дека На 20-ти овој месец. На вечерта во, во салонот на театарот Борба на улица Нишка ќе се представи со благородна цел македонска крвава свадба, трагедија во пет чина на македонски јазик од Војдан Чернодрински. За да немаме дилеми за што се работи. Значи на македонски јазик. Но сега што е овде интересно во ова објава во Весникот? на бугарски јазик е език. Mm -hmm. А тие го напишале македонски Aha. јазик so, yeah. Дури и јазикот го напишале на да, македонски da, јазик da, и некој е език, нели? Да, език, да, da. така е. Добро, одиме понатаму. Добро, 903 година, хрватска мисао, хрватска мисао. сега шетаме, нели, Романија. Бугарија Сакаш ти така ни Да, да видиме секаде да обичните шеташ... Македонци како ка се, се изеступравува. Чи немал кој таму да им каже вака направи така или зборувај тоа Точно. или Точно, да. 903. година Хрватска мисла Хрватска Австро-Унгарија, тогашна. Хрватски новинар во средба со македонски работници на нивна забава во Хрватска. Ама чуј брате, тука има многу српски и бугарски песни, му кажувам јас. Не се бугарски ни српски, тие песни се наши. А ние сме Македонци. Тоа беше одговорот на Велико. Сакав да му докажам дека Македонците не се посебен народ, но видов дека ќе се скараме, па го оставив. Видиш ли па културно. Сакал да, да го убеди дека да, Велико не знае што е, но... ама видел дека лошо, дека тврд орев. <laughs> <laughs> да, Велико тврд орев. Ете тоа е тоа. Така е, Това. така е, одлично, одлично. Продолжуваме на Хрватска, одиме понатаму. Опа, од Хрватска одиме во Русија. 1904 година, вестник Новости, рускиот новинар од посетата на Македонија го констатирал следното. А ако ги прашаме, самите македонци сакаат ли тие присоединување кон Србија или Бугарија? Одговорот ќе биде оригинален. Меѓу македонското население се разбира постои мисла за самостојна држава во која што сите македонци би нашле еднакви права и сигурно прибежиште. Но таа идеја ни во Србија, ни во Бугарија не наидува на никакво разбирање. Ага. Следното. Ти, Бране, сакаш да... Значи да не скараш од Русија во Америка. Е, во Америка од име, е, да, е, да. Секаде каде што одел македонец од низвековите го носел своето име. И тоа до ден денес го прави. За разлика од некои македонци кои денес овде решиа решија да се откажат од от своето име бидејќи се па, не, ед, еден, еден, еден реши дека ако не сум председател веднаш ја напуштам и Македонија. Ама таму значи... во диаспора ќе му се разбуди Па добро, чувството. може. Би. Зависи тој по пла, байле, едно кажува поручи да, другу. Не се зна. Али стварно е срамота овие глеш се се бореле секаде низ светов да го истакнат своето потекло. Да, да. Не дека тие биле свесни за сета а, историско културна традиција обичниот селанец што знаел за за антиката и за великите битки зборувам се за не е како денес кога се учат на универзитет точно, и тактиките на Александар или за предвестниците на ренесансата од фреско живописувањето по македонските цркви ама го носел тука во себе Но Богдан ovдек. тоа што како мало дете го слушал на огништето родно кога се собирале старци и раскажувале, немало тогаш медиуми, телевизи, забави. Едни т, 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 тие ги нарекувале повечеринки. Ќе се соберат комши и роднини и на чардак или на огниште ќе донесат секој што има од дома нешто да се грицка да се касне и тие што биле најдаровити, тие а, или раскажувале што било тоа во минатото, што се случувало или пееле песни. А и песните се врвни документи за да. таа колективна Апсолутно. македонска меморија. 1904 година Соединетите Американски држави. Апел на македонците од САД. Филаделфија. А, значи, август 1904 Македонците денес се угнетувани и уништувани затоа што не се откажуваат од својата судбина, бидејќи тие сакаат да останат христијани. Нема да престанат обидите за револуција и масакри на Балканот се дотогаш додека европските влади не се во состојба да воведат вистински реформи со давање на македонците на саканата автономија. Македонците апелираат до сето христијанство и ги молат сите митинзи каде и да се одржуваат да повикаат за европска интервенција во полза на македонците и да ургираат да се установи една автономна форма на управа под Европски генерален управител, помогнат од европски офицери на жандармеријата. Ова го пишуваат македонски, пешелбари во Америка. Обични луѓе се организираат меѓу себе и праќаат апел, а ова е веднаш после Илинденското востание, кога на вистина митинзи се одржувале ни целиот свет и кога требало да се реорганизира полицијата. Значи биле и упатени, ги читале вестниците американски и така натаму. И тогаш и тие кутрите на Европа се надевале. Да, се надевале <laughs> на Европа, така е. Ходим што е добро во тоа не е во генот, очигледно. Ајде, дајте лаптоп. И... и сега во гордите раце на гордиот Богдан Илиевски, бидејќи го јам прекрасниот бране со сето ова што го донесе, уште една разледница народски кажано. Да та е, е фактички репродукција на уметничко дело на чешкиот уметник Мрквичка. Мрквичка. Дајте лаптоп. Е, направил повеќе уметнички слики и сега видиме. И сега ова е една, нели, разледница сцена. со мотив од уметничкото дело на чешкиот уметник Мрквичка со наслов испечатен на другата страна. Македонски маки, македонско тегло, тегло така е. Следно. 905 година. Весник Јесенишка есенишка стража. Словенија. Се годиме во Словенија. Чешка, да. По Словенија. Добро, може. Новинарот на Весникот присуствувал на една музичка приредба на македонските работници во Словенија. Бев на служба во Хрушица и имав можност да ги слушнам тажните песни на македонците. Мрачно се разлева акордите кои сликовито ја одласуваа тагата и несреќата на македонскиот народ кој над еден век живее под турскиот јарем, малце подолго од еден век, ама така е. Сега словенецот пишува нешто за македонските работници кои работеле, има многу, многу написи има на железниците во Австро-Унгарија, исто и во Америка работеле најтешки работи. Меѓутоа кога се собирале меѓу себе, тие се организирале и Си Пред новинарите македонски. се представувале дека се македонци, дека пеат македонски песни, дека зборуваат македонски јазик и така натаму. Кој не верува може и да се соочи. Сигурно со со, со, со тепачка <laughs> <laughs> како во Хрватска. Сигурно Тој Тито не ги измислил овие, не правил Тито фалсификат. А, па тогаш имал Дали 13 има? години? Да. Ама не бил таму. Е, добро работа. Ќе мора нова теорија да имаат комшиите. Одиме понатаму? Да. Од Словенија, уф, бродски лист, евиденција за емигранти во Соединетите Американски Држави. Пак преко Океанот, бране. 905 година. Во Американските национални архиви се чуваат на микрофилм документи на кои се евидентирани економските емигранти кои во Америка пристигале во големи маси од цела Европа и светот. Меѓу емигрантите имало и голем број македонци по ова прашање. Таквите податоци биле внесувани во така наречени бродски записи. Тие записи ги содржале следните рубрики. Име, националност, односно државјанство, раса, односно етничка припадност, место на потекло, земја на потекло, име на брод и датум на влез во Америка. возраст, висина, старост, брачен статус, професија, адреса на престој, роднини во Америка и така натака според увидот и пребарувањата на Марко Бојаджиски. И некој од Прага е э, да го поздравиме многу. Да. Преку Ancestry.com на зборот македонец на англиски маседонијан во периодот од 1900 до 1949 година во Америка пристигнале 13.624 луѓе кои се декларирале како македонци. Они дури 13599 пристигнале меѓу 900 и 1915 година, ако се пребарува според земја на потекло кај што последно престојувале, односно според пребарувањето на зборот Македонија, вкупниот број изнесува 20864 или од вкупно 20864 доселеници од Македонија, 13624 се изјасниле за македонци според истиот извор имало таму и бугари, срби, грци, албанци, так. чисто како дистинкција нели да, да направиме. Уште еден куриозитет за македонците е графата за земјата на потекло, во која што тие се декларирале дека доаѓаат од Македонија, иако не постоела таква држава со такво име се до 1944 да. година. Замисли каква сила е тоа да па да речеме и дерскост да кога ги прашуваат од која држава доаѓаат, тие неа кажувале она држава која ја окупирала Македонија туку е, повторно се се пријавувале иако тоа не е легално, нели, дека се од Македонија. Иако не била држава, но била нивна татковина, нивна земја. Колку е тоа силно. Ова 13624 е само една бројка, затоа што има и многу други пристаниште и така натаму, каде што На вистина не чека голема работа Но, таму. бране не се тројца, се 13.000 луѓе, така тоа тоа шо е. Да па, тоа е што да разговараме. Па сега имаме некои градчиња, градови да, се водата да. а дупло со помал население, значи така е. не е шега, ова ова е голема бројка. Да, понатаму. Да. 905 година, Македонец од Америка завесникот, български Болгарски новини од Хопкинс. Србите, грците и бугарите не уверуваат дека ни се наши браке и дека само доброто ни го мислат. Да видиме. Од една страна, србските чети која ќе навлезат во некое село, ги убиваат, ги излекуваат селаните и им го запалуваат имотот, за да ги натераат да се викаат срби и да поминат под србската духовна власт. Каква полза од тоа имаме ние македонците? Од друга страна, Грчките чети ке запалат или ке ги истепаат повеќето селани од некое село за да ги натераат да поминат под патриаршијата. И во двата случаи турската влада им помага во опустошувачката мисија, зашто македонецот се истребува. Најпосле секому му се познати плачевните резултати од сончевото востание. Исто така маневрите на бугарската влада секогаш биле егоистични и патриотските чувства на македонската емиграција биле експлоатирани. Само едно за жало станува верно. Македонецот скапо има плакјано за братските чувства. Тешко е да се определи дали разорувањето од турците е поубиствено за македонците или оно од нашите браќа србите, грците и бугарите. Гледај каква слика, каква анализа прави некој обичен македонец. Не дека не знаеле, не дека не биле писмени, биле многу интелигентни, знаеле што се случува со нив, што вели еден мој колега Драган Јачевски, кој многу ми ми помага, го познаваш и ти дека всушност поздравувам. Ова е гласот на оние тивките луѓе. Сега го слушаме гласот на оние кои никој, да, тивкото мнозинство, кој никој не може да го слушне затоа што не биле кралеви, цареви, војводи или а туѓите интереси биле застапени од држави, од цели системи, од дипломати, од институции. А само останува Она што е, она тврдиот, тврдиот орев, да го, да ја каже вистината. И еве кога вака ги систематизираме работите, излегува една неверојатна слика за тоа што биле всушност Македонците. А и уште една работа, дека вака ми падна на памет, ова 1905 година, да. дека и 119 години подоста, ова напишаново еве за дел баремот нели имаме плаќано скапо вели за братските чувства ние денес имаме договор за добро соседство, така е именно значи ова држава функционира само врз основа на 3 4 агенди само значи да се исполнуваат барања на, на други држави денес едино а... истото е секоја чес ова е одлична така. паралела но и уште една работа денес во фокусот се бугарите, бидејќи другите ја сменија својата политика и начин на Србија, на има се многу попријат, далеко, далеко попријателски односи целосно различна политика кон Македонија. Грција па се фокусираше на антиката, и предвид и за бугарските позиции, си ја заврши својата работа, наоѓајки ги оние шути и тупи екземплари на човековиот род, за жал родени во Македонија, и останува се само Бугарија, и затоа ние нас најчесто и на устата и при споредбите, но 905 година човекот си кажува да. Ова е сликата. една анализа, точно, а, толку вистината, но за жал, како што констатира и ти самиот, која постои и денес. Сега имаме една предавничка поштенска карта бидејќи од Бугарија. Дајте ја сега на лаптоп. Треба да кажеме вака дека македонска носија. Дека македонците, македонската емиграција без разлика што била во Бугарија, живела, таа често пати наоѓала начини како ни своите изданија дали се тоа некакви брошури, дали се тоа некакви вестници, да го искаже македонството. А така е и со случајот на оваа разгледница. Македонска носија. Бугарите брекле, да, тоа е поради регионот Македонија, но ние цело време им укажуваме на нашите пријатели некогашни побратими и така натака, така, дека е, не, не е само географија. Од истата година, кажува Македонецот. Така е. Така? 906-та година, Михајло Марковиќ, мора овде го поздравам, нашиот Михајло Марковиќ <laughs> од Тетово, да. Мики, поздрав. А, но ова е од Србија, разговарајки со еден меанджија, јеси ли бугарин? Не сум. Јеси ли србин, грк или може да цинцарин, односно влав? Не сум, јас сум македонец од Велес. Па у Велес и веќам делу Македонија живе Срби, реков. Ма нема ја си нико таму од вашите а и со падежите гаджао се малку спадежи. Да, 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 ама и Србинот може би од... лошо цитира, не се знае. Добро, таму нема нико од вашите, нема нема да. Срби. Значи, ведиш, ете, еден обичен меанџија во Велес. Што му одговорил? 907 година, Александар Михајлович Нелидов, Царство Русија. После посетата на Македонија, ме ги останатото напишал, Изучувајќи ги одблиско местните жители, јас со увереност можам да тврдам дека тие не се ни бугари, ни срби, ни грци, туку просто славјани македонци. Сите тие наименувања, насилно им се наметнати од пропагандите, школите, црквите, но мене ми се чини дека националностите не може да се наметнуваат насилно. И добро ти се чини господин Александар Михайлович Нелидов. Бране, Како бе овие русите им напишале цела историја и цел план за Бугарија си направиле, на терен долу не излегле. И како доаѓаат на терен, све нешто искиснати и... и... Имено, имено. Добро се вракјаат и викаат, што е работа? А, што се случува кај русите? А, тие имаат државна политика, меѓутоа, науката, дури и конзулите, и новинарите, како што е овој случај, например, констатираат на терен една сосема друга ситуација и тие немале никаков проблем за среќа тоа да го објавуваат и затоа на пример во Русија имаме толку многу сведоштва за македонците и благодарејќи само на тие доблесни луѓе кои ја кажувале состојбата онака како што е на терен. Тикам, но јас претпоставувам дека неа не знаеле и дека државната политика била една, сакале голема своја држава да, на Балкан, да, Балканот, то тоа била империја, Бугарија. Да, си терала Ама... свои работи, не не можеби не кои се. Кои да пратиле писец тука да. или новинар или ети да. и дипломатите, така во депеши кои што денес се декласифицирани и ги имаме како податок. Тие сведочат дека не може ова да го истуркаме како што Венелин 1829 година точно, така е. си си испланирал. Ете и и писмото пред месец два отвореното писмо на 80 доктори на науки испратено до сите амбасади да. го кажува истото. Точно така, точно така. И браво за за тоа што го направи. Дури дури да речеме и некои други познати личности а не се од науката. Побараа да, го подпишат тоа писмо. Конкретно Дарко Панчев сакаш да го Да? Да. А, браво. Добро е Кобра да, да. да го дресот da. повторно. Да. 1907 година. Индустријска статистика на секретаријатот на Комонвелтот на Пенсилванија со Американски држави. Повторно од Русија Америка одим. Да. Ако Тито то не измислил, стварно многу е шетал. Многу шетал, да, да, многу. Заев, за... за... <laughs> шетал. Пуно су Кирил и Методи. Во годишниот извештај на секретаријатот на Комонвелтот, Пенсилванија, индустријската статистика за 1907 година стои дека во железарско-челичната струка има американци, толку и толку, германци, англичани, ирци, унгарци, литванци, македонци, данци, срби и така натаму. Еве, покажи една од сликите што ги имаш. Тоа ми се чини од 1916. Од таков тип. Тие секоја година воделе евиденција кои uh, од кои раси, односно од кои националности Може, работеле, лаптоп? што работеле, во кои области? Ево ги емигрантите, да. И на пример, ете ги. Ми... Тука се и македонците. Ова е во мисечи во железарна металуршката индустрија, така и ру, рударска индустрија, да. Значи, секоја година воделе е се илјадници македонци се појавуваат таму кој ги натерал таму американците да ги заведуваат како како македонци. Бране, види, чисто као контекст. Тогаш условите биле други луѓето не, не поинаку со други теми се бавеле. Ова така не било клучната и пресудна тема. За некој од нив било, некој пропагирал човекот во Америка, го таму да, го дошол да работи пешо од кај се од толку, да. од кај си од Македонија кој јазик зборуваш македонски што си македонец, македонец. Си, и тој се запишал а извини ама согласно да. грчките гледишта согласно бугарските <laughs> да, да добро да. еве ти така ниту работи... државата му рекла а, запишува запишувај онака како ќе ти кажат грците бугарите. Како што бугарите. тука правеле. Не, така, како што тука правеле. Океј, македонска народна песна од да османискиот времена... период да, до 912-та кој ја напишал овај бране или да забележа неко народна некаде да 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 ова е забележал сакаш ти да Дошко пушки пукајат, куршуми врчат или фрчат на охридско пушки пукајат куршуми врчат куршуми врчат вишно небеса таму се бијат славни јунаци славни јунаци славни македонци Славни македонци, славни македонки, славни македонки, венци виткает, венци виткает за македонците, за македонците, за Македонија. Да си е ние Македонија преземеме, да не му ја дајме на секому, самите ние да си ја повеламе. Повторно некој анонимен тврд орев ја напишал оваа песна, нели? Ја измислил, ја изпел, и ја, ја, ја прифатил народот. Ова олку, ова да ја прочита цел Заев ќе ќе болен па, ќе Ова... македонци. Не, ќе да. му се забрани песната, нели? Ќе му се брзи тоа, јазикот. Да. Добро, борет. Одиме поната. 1909 година, книга Елинизмот во Македонија, Грција. Авторот, ева книгата е О Елини Ра ле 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 ле. Ја гледате, насловот долго селектирав. Елинизмот во Македонија. Грција. Авторот или авторите на оваа книга забележале дека славофоните во Македонија, како што тие го нарекувале македонското население, без разлика колку често ја менувале својата припадност, на крајот говореле, ние сме македонци што сега кажи? ја менувале својата припадност. А, тоа значи или е, припадност или кон црквата. Аха, дали патриарше или екзархија. Така е, значи, а, тогаш, например, службено, ако те праша, што си, ти треба да кажеш Христијан, според а, припадноста на црквата. Ага, ага. До 1871 година, сите македонци и сите бугари се водат како грци. Да, да, да. Од 1871 година, таму каде што... Значи успеала Русија да изврши притисок врз Смолените да се призна екзархијата, таму тие ги воделе како бугари, а односно како една припадност кон религија, а не затоа го има оној документ кога э, велат э, се побуниле, 905. година го читавме. Да, нош. да. И, ка, ние да, не сакаме да, да, да не нарекувате бугари, ние сме христијани ако э, во пописот не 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 наведувате таму како нели припадници на религија. Значи самите македонци не сакале да да ја мешаат религијата со затоа што едната црква и другата биле православни. Но викале што и да ние да, сме македонци. Да, и затоа гркото таму доаѓа тоа, но тие са што и да ние сме македонци. Бунт околу славата на Линкольн, Riot over Lincoln fame. Еве го написот 30 повредени кога македонците а која година ова си извину Чекај 1909 година 1909та добро In the new digital да, newspaper така collection 1909та година да. 30 повредени кога македонците прогласуваат надмотност на Сарафов Да ете го горе и написот оригиналниот. Значи пази, повторно тврди Ореви. Извини, се расправале кој е Со бугарите се расправале. Линколн или Сарафов? Да, бугарите велеле во фабриката дека Линколн е поголема личност. И овие македонци не Сарафов и се затепале. Еве. Еве го весникот горе. Из, Извини, ама ова ми е пре. Не, во ред, јас те разбирам тебе, тоа е неверојатно ама вистини мозити и јас се чудев кога ги откривав овие Fan by the discussion of the relative greatness of Abraham Lincoln and Boris Sarafo. Bravo, bravo. Се направила туча народски, кажа, же, на руски кажа меѓу 200 мажи во Американската фабрика за железо во Грани во која 30 луѓе се повредени, некој посериозно, чиме фабрика за Тепачка, железо. Тепачка, масовна. Нормално. Некој бугарин рекол дека Линкол не поголем од Сарафов и <laughs> Тоа, тоа, да добро. Браво, браво. Да, Македонците се се навредиле на оваа забелешка. Бунтот заврши пред да дојде полицијата. Ова <laughs> е okay, вау. Wow. Тоа е значи написот, ова е превод буквален од. Браво. Горно. Браво, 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 браво. Уф, па понатаму. Добро, ме освежи. Турска разледница со текст на француски јазик. Монастир, Маседонијан ен костюм на Пример дека знам врска не француски, ама малци слухот ми работи. Подобар си од мене. А, ево, Битола, Македонка во народна носија. Да. Просто кажано. Чекај тука. Како деца се кеф ми е, го имам, го имам. Го имам, го имам. Ево ја. е? Ево го стичето. Дајте чисто да да знаете дека не се зафркаваме туку ги имаме доказите. 910 година пак во Русија, од Америка Русија, од Русија во Америка. Така. Бране, ти кинески, ако научиш, голем проблем ќе имаме. Илјаде емисии само со кинески архиви. Да, сега, сега имам контакт со еден многу познат славист од Сапоро, Ето, видиш, и јас те се, те се и договоривме да разменуваме а, такви информации меѓу себе, па ќе биде интересно, понатаму ќе видиме 910 година, Петријаев, царство Русија. Рускиот конзул во Битола бил во посета на селата во Охридско и Струшко, кои според конзулот себе си се сметаат за македонци и не сакаат да зема никакво учество во политичката пропаганда на бугаризмот. Можам да, да потврдам. Уште едно сведоштво од терен. Добро. 911 година Петријев царство Русија. А овој кој? Истиот. тој то е. Били Велешко не, и Дебарско сега, не. добро. Кога јаев ги посетил селата во Велешко и Дебарско, забележал дека Македонските славјани се поделиле на Срби патриаршисти и Бугари. Но, во истиот документ конзулот раскажува кога јас му се обраќав на населението на ова или она местност со прашање на која националност и припаѓаат, секогаш го добивав одговорот дека се македонци. Објасни? Е, значи, повторно она што го зборувавме. Во евиденцијата мора службено да биде... Припадността кон црквата. Припадността кон црквата. Но конзулот кога одел и во Охрид, и во Дебар, вели... Без оглед дали се да. Срби или Бугари као припадност кон црква, тие сите секогаш добивав одговор дека се македонци. А зашто срби патриаршисти? Зато што веќе од 902 година успеале, благодарејќи на Русија, србите да добијат своја црква и милет од 902 година и доаѓа за прв пат овде владика Фирмилијан. А тоа е планот, ако се сеќаваш на Ламсдорф, министер за надворешни работи на Русија. Добро. Кој ми рекол Грофот, таја. Грофот Ламздорф, кој ги собрал Балканците ве им вика вака. Веќе ние не можеме да ослободуваме и да формираме нови држави. Вие ќе ги поделите вилетите. А Скопскиот вилет ќе, ќе припадне на Србите, а Битолскиот на Бугарите и дел од Солунскиот и дел од Солунскиот и на Грците. И тоа ќе биде. И ви забрануваме, веќе понатаму, да не зборувате и да не пишувате Македонија, туку трите вилејати ќе пишувате во документите, и нема да спомнувате македонци, туку ќе спомнувате жители на трите вилејати. Како сега што ни е во лична карта Коса Црта, граѓанин на... Е, е сега. За жал, за жал, за жал, во 21. век Само поправиме, сме дали, сме национално паралип. понижени. Истото ни се случува. Треба да се разбере дека е понижување, а не да се користат еуфемизми некакви. Не, не, тоа не може, не, не, едноставно науката не го признава како такво. Е сега, што имаме овде? Овде имаме да речам, феноменални сведоштва од теренот кои ги побиваат сите документи. Ние секогаш ги читаме оние дипломатски, не знам какви э, званишни э, и вестници, и соопштени и така натаму. Меѓутоа ова спуштањето долу. Кај тврди без, да. без оглед што Ламсдорф сакал и што им се заканил на на ВМРО дека ќе имаат работа со Русија доколку го подигнат во станието. Петјаре, на терен како конзул во извештајот напишал кај да одам и од Гоја било црква да дека е српско ние сме, да. ние сме македонци. Тие не, не знаат за, за, за такви а, етнички припадности. Тие знаат дека се во некаква црква, но за себе, кога ги прашувале, велеле дека се македонци. Видов кој е наредниот документ. Палати. <laughs> да, бе в го бараше Бране многу. За оба, да. да. Ама Еве го вак. Е сега пак одиме во Америка. На на бродот, а, ти то си на Титаник. 1912 година. Овој документ му го барав на бране. Не знаев дека вакво изненадување ќе ќе ми а, направиш. Не знам дали преживеа или не, но е, се надевам. Јас знам за некои охригани што не успеале да се качат на Титаник бидејќи немало карта. Да. И кога стигнале подосно во Америка со не знам кој друг брод, Квин Викторија, лупам сега, виделе на црно замијата на пола копија црни знамиња, тогаш разбрале дека нивната несреќа да не едат карта на најубавиот, најголемиот е. фактички е нивна среќа и нивните потомци ден денес живеат во укрит. Да, баш среќа. А еве на пример и еден тетовчанец Пронајдов го објави со фотографија во на македонците во Тетово дала турка дола франга. Меѓутоа тој немал таква среќа. Јас кумашино Стојан Митрески да си го поздравам, да, неговиот дедо Стојан Митрески е тој што не успеал на Титаник да, да најде и го нема во а извини, ја пишувам овде регистар на починати патници 1912 година. Мито Денков работник Значи машки, пол години 30, работник, националност, бугарин од Бугарија. Сега за овие 20 доле има посебно долу, полесно да се Обе чита. оди уште малку подолу. Еве ги. Добро. Еве ги. Да се види. Аха, аха. Нели? Следните двајци. Да, баш еден под друг се Да. Запиша. Едниот е Маринко Димитри, македонец, а под него Валчо Динчов, бугарин. Ете, дури и таму не можеле да се рати саат од македонците, ни на Титаник. Така е, така е. Еве ти, еве ви документ за од Титаник Ете го македонецот, ете го бугаринот. Вака никој да не гледа од страна кој што не е упатен во спорот, ќе каже добро и ама во тоа и ти кога ќе треба да објасниш некој дека во 21 век ние нашите евроинтеграции, пристап до фондови, поорганизирани системи за да контрола и така натака, дека тие се условени од тоа да ние сега на покојни Маринко Димитри овде му пречкртаме, и напишеме дека тој не бил македонец во 1912, не знаел, тој бил прост или... Тука за него македонец не. е географска одредница, а под него исто да. покојни Валчо Динчев, тој е бугарин, тоа значи како денешните бугари да. исто и како ониј во 1155 Да се согласиме со тоа, тоа година. значи злосторство кон нашите предци, ништо друго. Добро, не чекаат уште многу документи. Да, да побрзам. Ок, разбирам, Бране, разбирам. Разледница од Прага 1912 година, кога бил организиран всесловенски соколски след... Сокол или летеле? Јас дори зборувам и барам тука. Иако Македонија во тој период не била слободна држава, македонските гимнастичари учествувале рамноправно со сите тогашни не, представници... Оригиналната... За жал, сум ја заборавил А, ова е ми, таа што да, фали. Да. Со сите тогашни представници на словенските држави. На предната страна од разледницата, на која е прикажана фотографијата со екипата од Македонија, чешкиот издавач во легендата запишал Македонци во поврк. Македонската екипа покрај традиционалните униформи за гимнастичарите на главата носи и фесови како поданици на Османлиската империја која траела само уште 2-3 месеци во Македонија до почетокот на Балканските војни. Да не девоги. заборавиме на... во да, во, во... пруводу во... или во... С... да речеме на во поворката таа свечената да, да. Е сега тука сликата да, врати врати ако сакаш. се наоѓа и личност која ја знаеме, второ од десно, тоа е Панче Велков. Неговиот внук денеска е директор на музеот на град Скопје, со исто име и презиме. Да, ah. инаку мој банат паджанак. Меѓутоа, ова разлиница јас ја купив во на на аукција, а Панче ја има како фотографија многу поголема во нас. Виш добро, јас за кумашинот <laughs> кажав за неговиот дедо ти за за баджанакот, тоа е само потврда. Гридаш, тука гледаме луѓе слики од пред 100 години. Да. Тие сме. Тие сме. Тоа е. Така е. Така е, бране. 1912-1913 година, Стратис Миривилис Вилис, Грција. Кој е Стратис Мири? Аха, познат грчки новинар, академик и номиниран за Нобелова награда. Ој на Заев, колега. Автор на книгата «Живот во гробница». Роден 1890 година, живеел до 1969 година. Тоа значи во 1912 или 1913 година имал 22-23 години. Да видиме што кажува тој. Како волонтер во Грчката армија за време на Балканските војни имал можност да биде во Македонија меѓу обичните селани. Во неговата... Зборуваме за Егејска Македонија, да. нормално. Региона, нели предпоставам? Да. Во неговата книга, објавена 1924 година, сведочи за нивните изјави. Како и да е, тие велеле дека не се ниту бугари, ниту срби, ниту грци, туку само православни македонци. Браво за Стратис Миригас. Така Ајде сега уште овој доку ова сведоштво од е, српски новинар кој Добро. Е, после воспоставувањето на е, српската власт Кралство Србија во Македонија е, прошетал низ цела Македонија и после посетата на Велешко, Велес и Велешко е, го напишал следниот текст. И објавене тој во Раднички Објав... новине 1914 да. година. Так. Авторот на репортажата ја посетил Македонија и тоа посебно Велес и Велешко и се осврнува кон менталните карактеристики на македонците. Е, да, сега и менталитетот. Споредувајќи значи да. со србите и бугарите. И Вели. Владата е сосема глупава кога мисли дека владење на Србија во овие краишта ќе се стабилизира со исклучителен режим, со груба сила, фаворизирање на лумпот, со дозволување да се ограбуваат тамошните луѓе. Не, стопати не. Македонецот е работлив, како стопан извонредно способен, жилав и издржлив, со висока природна интелигенција го познава светот и неговата цивилизација. Македонија дала толку министри и на Србија, и на Бугарија, професори на универзитети и средни училишта, офицери, високи чиновници, крупни трговци, видни капиталисти, снаодливи банкари, господа Пашич, Пачу, Коста Стојановиќ и многу други кои попотекло се македонци ја владеат Србија. Исте случајот, за Пашич, Никола Пашич? Да. Исте случајот и во Софија. Главното богатство на Белград е во рацете на македонци. Така и во Софија. А тоа не е обична случајност. Тоа е само доказ за одличните способности на македонците и за нивните познати предимства над шумадинците. А владата сепак испраќа таму џгани глупаци да господарат на трезвени и умни луѓе. Се назначуваат пандури кои не знаат ни да се подпишат, кои се глупави како кјуски да бидат председатели на луѓе по културни, по писмени и по благородни од нив со таквиот режим мора да се прекине. И колку поскоро, толку подобро. Македонците треба веднаш, моментно треба да бидат изедначени во правата и слободите со граѓаните од старите граници. Инаку ќе биде лошо за целата земја. земја. Пред 110 години. Точно 110 години. Одиме на книгата за да споделиме со нашите гледачи уште документи колку што е можно. Дај ми страна. 554 втор документ. Георги Георгов или Никола Ракич? А, второто е Никола Ракич. Добро. Овој бил некаков инспектор. 1913 година Никола Ракич, Србија. На господинот министр за просвета и црковни работи. Управата на училиштето на Американската мисија ги поднесе овие приложени списоци на учениците каде што ги нема сите оние барани податоци. Од првин ја сакав да ги вратам на управата тие списоци бидејќи не ми беа поднесени во одредениот рок и заради намерното означување на народноста македонец но се откажав од от таа намера бидејќи тие вака составени нејасно ги утврдуваат против националните тежненија на работата и мисијата на тоа училиште, бидејќи за нив народноста македонец е нешто друго од народноста србин, како што се гледа од самите списоци. Па ги препраќам на господинот министр во оригинал на увид. Ете го писмото подолу, што го испратил. А, mm -hmm. да го споменеме тука, ова писмо е само благодаречи на а, починатиот Александар Стојчев, кој кога му кажав што работам со огромно задоволство овој документ ми го препрати инаку заедно со неговиот татко Ванчо Стојчев најголеми експерти за војната историја на Македонија несебично ми го даде ете долу го има и а, каде во архивот се наоѓа во архивот на Србија ракописно нели така натом каде што го пронашле документот а, самиот инспектор се сомнева на американското училиште мисионерско што било во mm -hmm. Битола дека тие намерно им напишале дека децата а тие само ги прашале децата што, што сте? сте и тие кажале е сега дека Ой, не е ова Amerika. вистина што го кажува инспекторот одиме со следните документи Значи, дека не е вистина дека американците измислувале македонци ne. во Србија. Сега ќе видиме дека Ова е е ново. Да, ова е ново. Бугарите викаат Тито измисли македонци со 45-та, овде ова викаат американците, американците измислија. Македонци затоа што тоа е нешто друго според нив од народноста Србија. А Ова е на во кариерата брано <laughs> на министерот да, чин Следниот документ. Истата година. Да. Илустрована... Не, 1913. Да, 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 истата година. Да, да. Илустрована ратна кроника Србија. Во ова сведоштво од посетата на Дојран и Дојранско, представниците на српскиот воен санитет имале средба со локалното население. Наедна слушнавме страшни топовски грмежи. Борбата се водеше цела ноќ и ден над Дојран. Значи исход... втора Балканска војна. Да. Чишто исход се уште не беше познат. Во селото сите зборуваат на македонски диалект. Останавме таму повеќе од половина час. Се упативме по друг пат кон станицата. Во долината под самото село наидовме е на еден збек, група на нели пребегани, да. така македонци. Бегаат од фронтот, се знаатни каде. Се упативме со Сите се собра околу нас. Во таа група бедници немаше по од 60, ни помлади од 16 години. Сите останати, бугарите ги однеле со сила во борба против србите и грците. Ги прашавме кои се и од каде се. Ние сме бугари, рече еден. Не, ние сме македонци, брзо одговори вториот. А сега ќе бидеме грци. Е, што значи тоа? Тие зборови то, беа што... изговорени искрено, без трав, бидејќи пред нив не беа грците под чија власт подпагиат за да би се сомневале во нивната вистина. Имено. Тие се свесни сега дека одат на југ бегаат од бугарите, а таму ќе мора да бидат грци. Но, вика не, ние сме сепак македонци тоа е една иронија на, на еден свесен, анонимен македонец, кој ја кажува, ја опишува ситуацијата во која се нашле. Бесме значи, бугари сака до сега, да каже, е, да, никој да нас да не регултира во војна, да. избегавме, никој не така не прашува. Никој Ние сме не... македонци, ама сега ќе сме е, гирци. Тоа е. Ете, тоа е ова. Тоа се тие луѓе. Одиме понатаму. Поред? А, не, се извинувам, 562-та, тој документ. Ако одиме по 1914 година. Рајчевич, да. Србија. Кој е Рајчевич? Да е, Ова е ова е објавено е, во Вестник Македонски така. глас Санкт да. Петерсбург. Да. И значи таму... ова е некаков како дипломатли така нешто. Добро, добро. Нема да ги цитирам вели стотината случаи што стануваа пред моите очи туку ќе го кажам само тоа што јас како Србин престојував во Македонија, каде што имаше 100.000 на српска војска околу една година, но простум не забележав кога научив да зборувам на македонски јазик, тоест македонците систематски ме научија да говорам на нивниот јазик. При тоа забележав дека не само интелигенцијата, а меѓу себе и дома, тоест во татковината во Македонија, тие секогаш си говорат на својот мајчин јазик. Колку убава представа. Дури го натерале и го научиле македонски да Е тоа се тие обични македонци. Следниот документ е баш следниот. Павле Блажарич. 1914-15 година. Павле Блажарич, Србија. Вели, додека бев во Битола, па така работев и во Дебар, влегува во мали кафеанчиње, каде што се собираа христијани. Ситни луѓе. За нечи чи мали трговци. Пасонив би играл табла, чечбеш или шешбеш. Шешбеш. Погрешно сум, Би се натисну. шегувал со нив. Сега нема каде. Сите мора да бидете Срби. Повеќето сите би ми одговориле: Јас сум македонец. Почекај господине мајоре да заврши европската војна, потоа ќе ти кажам што сум. Така секаде ми одговара низ целата Македонија. Да. Секаде низ цела Македонија. Обичните луѓе. Да. Овој е човек кој требал да шири српска, српски национален дух. И тој кажува отворено што, со што се е, соочувал на теренот на Македонија. 565 страница, втор документ. Повторно од име во Америка, Градски совет на Харисбург, 1914 година. Градскиот совет на градот Харисбург, Пенсилванија, преку локалниот вестник, Харисбург Телеграф ги информира граѓаните дека донел одлука за чистење на предградието Стилтон и дополнително ќе ги информира жителите за акцијата на три јазик – англиски, словачки и македонски. Значи, тие таму... Да, иако македонскиот јазик се уште не е литературен, тие Овде таму... Овде не словачки, словенски се мисли. Јори прави разлика меѓу славиш. Да, in english slavish and Macedonian. Да. Значи го го апострофира македонскиот. Така е. А, да. Како надвор од групата на словенски веројатно да, поради да, бројното да. присуство. За нив било там. тоа јасно затоа што самите македонци да, кажувале да, и одборуваат. Да. А има и бугарски тука, ама да речеме тоа е на 564та гледаш. 565. А 565та гледаш. И на 564та година а предходно, а подолу Ева, Аха, кашу, Харисбург Телеграф, да. да. Македонски бугарски јазик. Ете го. Бугарски македонски церкви. цркви. Да. Телеграф. Одлично. А, uh, поната му... Uh, да биде... знае, бидејќи луѓето да. што се преселиле таму живели, тие му кажале, така, нека овој јазик зборуваме. Немало дипломатски и односки На страница, последниот пасус, тоа е напишан од доктор Абрахам Джонстон. Ова е само контекст. Да, Абрахам е, Джонстон, е, е Велика е, не, Британија, 1915 се извинувам. година. Извинувам. Да? Ајде од ова, националноста во Македонија. Националноста во Македонија во голема мера е прашање поврзано со верата. Едно време си во овие луѓе припагаа кон грчката црква, па така беа класирани како грци. Е, те го тоа што го зборував. Така е, иако тие најчесто не умеа да кажат ниту збор на грчки. Потоа Српската православна црква беше призната од сложниот турчин кој што сакаше да ги раздвои христијаните, па така луѓето што ја припагиат на оваа пропаганда беа сметани за Срби. Потем Бугарино замеша рака. Нивната црква, екзархијата е нешто поинаква. И луѓето што се екзарси ги сметаат за Бугари. Грците и Србите не ја признаваат екзархијата, па така обете цркви меѓусебно се екскомуницираат една со друга. Но дали овој македонски народ на вистина се разликува, прашав јас. На извесен начин, да или не, едноставно тие се Македонци, вистинските срби и вистинските Бугари се сосема различни раи, о раја, да, сосема така, различни да. луѓе. Еве, џонсто една... не, автор на мојот балкански дневник. Ете тоа, тоа е бил на Го гледал те тоа. Тоа некои или не знам. Така не знам, е. Што така. Бил. На следната страница, првиот документ, одиме во Франција сега. Меѓутоа, французинот бил Рене Пикар, бил во Македонија. Рене Пикар, Франција, да. 1916 година. Автономија на Македонија. Идејата за македонската автономија им е близка на сите оние што ја познаваат балканската историја и политика. Ако се обидеме да ги прашаме христијаните од Македонија, би ни одговориле дека автономијата е најпожелното решение. Има и, факти... има и фактички Македонија и македонски дух географски Македонија има своја целост. Христијанското селско население е словенско, познато е дока тоа не е наполно бугарско, макар и да се приближува повеќе кон бугарите, ниту наполно српско. Самите бугари признаваат дека македонците се разликуваат од другите бугари со тоа што тие се со пожив дух, повеќе се запалени со политика и интриги и повеќе склони кон ораторство и уметност. Исто така се поитри. Со еден збор, тие се помалку елинизирани. Значи прави мен, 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 на менталитетот разлика тука. Во Софија македонските политичари се опасни. Многу ми на Бугарија, стара Бугарија со задоволство би дочекале македонските бугари да се вратат во Македонија. Тие ги обвинуваат дека им ограбуваат се служби и привилегии. Мнозина од балканците се намислење дека на Балканот не ќе има мир и стабилност, се додека не се создаде една автономна Македонија. Во секој случај, веројатно е дека создавањето на една автономна Македонија би придонело бргу да се развие македонски патриотизам и дух. Ете, тоа е, е еден висок француски интелектуалец кој бил на терен и во Бугарија и во Македонија. Е, апропо ова, само сега се присетив дека нема да му го спомнам името, еден градоначалник на, на еден бугарски град, каде што бев како... А, член на жири за оценување, меѓународно жири за оценување на музеи, ми кажа дека дека се уште децата во тој град ги плашат, ако не слушат, ќе го викнеме ВМРО или македонците. значи, јас се зачудив, меѓутоа, ова кореспондира со, така со ова што вели дека многу ми на бугари Види како дигресија сега работите се сов бугарија Нели измешани малку е вистина да. дека ние голем зор гледаме денес од македонци кои што Да. се да, иселиле да. таму и кои што ја прифатиле. Така е, така, така е. Ние всушност Дивна, немаме та... проблем, повеќе имаме проблем со со нашите. Со нашите, То, да. Тоа тоа треба да се го признае. Така е вистина. Тоа е така. А, о, тука, на пример, ако ги земете оние бугари во Македонија кои од секогаш се изјаснувале како бугари, тие тоа се најмирни и нај да. лојални граѓани на, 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 оваа држава. А имаме проблем со оние што биле македонци, па сега најднаш се пишува заради разни причини се, како бугари. Се како... да, некои ги нарече ново компонирани. Значи, тука е поголем проблемот од колку на пример со со самите бугари со so, било како кој. Како викаше Славејков, нели стара приказна дај ми пари, ќе се чинам. Ќе се чинам, е. Таквите, значи тука имаме проблем. Каде сега? А, следниот документ е Поред... следниот Велика Британија. Да. Джан Гордон, 1916 година. Джан Гордон е, да видиме, да видиме, да видиме. Ово објавено во Лондон, 1916, да. добро. Самите македонци, тој ги означи како спасоносна раса на добри работници, строги во нивната религија, почитувачи на пости и многу внимателни за моралот на жените. Многу мина беа со физичка форма, иако природно, најсмелите се побунија и беа меѓу српските и бугарските комити. Не можеле да носат оружје затоа што биле робови. Тие немаа никакви права спроти турците, предодредени да ја извршуваат правдата меѓу секој македонец. Ова беше толку подложно подложено на МИТО. Ете, ова, баш како договорени, тоа што го зборувавме предходно, го потврдува, значи ги препознава како македонци, но и има меѓу нив и такви луѓе кои на вистина се проблем. Документот е објавен на сајтот на МНАМК, да, да се ги поздравиме да. нашите пријатели и да, соработници од на Македонската, македонската да. национална академија. Наредно, Бранево, која дозива се? 582, првиот документ. Следната? Британски. Те ти, останавме во Британија. Да. да одмориме малку. Да, малце да одмориме. Да. Истата година Велика Британија Весник Дели Ревју. Изгледа дека дојде времето да се коригира фаталната грешка на европската дипломатија која што одредено време дозволи поделба на Македонија меѓу три мали балкански држави. Овде дигресија да и како да им кажеш дека уште не дошло времето. 108 години подоцна. Ова никогаш нема да може и нема да биде прифатено од македонските патриоти. Факт е дека колку и бугарите да сметаат дека Македонија е нивна, македонскиот народ јасно истакнува дека тие не се бугари, ни срби, ни тугрци, туку само македонци со свој јазик или посебен говор, со своја историја и собствена самосвест и дека тие сакаат да живеат независен национален живот. ова е од Вестникот Дели Ривио. Да, солидно а... објаснето. Да, убаво објаснето. Одиме со следниот тука документ. Стара жена од село Добровени, Битолско. Сега одиме во Битолско. Некој тврд орев ти ми криеш овде. Да. На прашањето од американскиот новинар Херберт Кори, дописник на National Geographic, кој известувал од Македонскиот фронт, до една старица од село Добровени, Битолско. Дали е бугарка или србинка? Таа кратко му одговорила. Нито бугарка, нито србинка. Тоа е рече една стара жена, пркосно го оставив монастирскиот пат кај село Добровени. Јас сум само македонка и сите сум од војна. Да, и сите од сите тие глупости што и се случуваат ни крива, ни должна да ги трпи сите тие маки од а, близките држави народи, да речем и така натаму. Значи, тоа е Наредно ќе молам следниот, Манолис. А, а 570 и и втора вас овде нешто Еве грците аз би ги цитирал ти Ајде сигурно овој не би а... го пропуштил ти овој документ Манолис Триандафили Триандафилидис а и Тенис Музос Да тоа е тоа е да Знаев Оние така. кои Грците ги нарекувале бугари славофони или бугарофонски Грци, самите себе си се нарекувале Македонци, а јазикот кој го говореле македонски, значи словенски сака. така тие така, го објаснуваат Да, така, објаснува, 1916 Но, а кога ги прашувале велеле луѓето македонски. А тој објаснува дека словенски. А грците па душо дали себе <laughs> прифатиле и бугари <laughs> и словени не само да не се Само да, да заборават овие македонци, дека се македонци. Но како што гледаме и ден денес, бране, не се забораваат некои работи. Да. И тврди тори ви денес и во Егейска Македонија, така секој викенд, но ние да ги ора па Гюри, да ги поздравиме од срце ни. Федва и чекам во, во емисија да ги имам, дали ние долу или тие да дојдат тука, но ќе го направиме и тоа со Господ. Напред, бидејќи тие не се опалени во мозокот како некои кој дека тие се различни од нас. Иронија на се е тоа што тој што го подпиша тоа, Никола Димитров, неговиот татко, викаше раката, а му се исуши на тој што ќе го промени името, и по потекло е од Егејска Македонија. Ама тоа так, треба си посебна врста так, на, так. на, на, Не знам как, како, да кажам, Ели а, Димитрови се од Егејска Македонија? Така е, така е, така е, да. И подпиша да. дека има две Македонији. Така е, ми беше Димитар Димитров, ми беше професор. А, 576. страница. Може Виктор Лебедев, руски офицер кој војувал на страна на француската, бил во составот на француската армија. 1917. И сега ова е неверојатна приказна сведоштво за македонците христијани и македонците муслимани. Значи не е ова нешто што некој ќе рече во комунизмот е измислено и така натаму. Лебедев. Македонци муслимани ги, ги има, значи нашите браќа по крв ги има и во етнографски uh, uh, мапи уште порано од овој период во странство. Ево ја книгата Лебеде Виктор, Сувенир ден волонтер рус, данс ле армија Значи спомени на еден руски волонтер во француската армија. Така. Од 1914 до 1916. Книгата е издадена 1917 година. Еве што Русинот во Француска армија забележал. Таму има еден старец, многу, многу стар, кој не зборува ни грчки, ни бугарски. Мојот другар го испрашуваше на турски. Старецот оживи и одговори. Ние не можеме ништо да продадеме. Грчката влада ни забрани. Но кои сте вие тогаш? Јас сакав најпосле да дознаам од овој старец. Ние сме христијани. Христијани македонци. Тие се гјаволи демони, додаде еден грчки војник. Ако турците пристигнат денеска, тие ќе видат турци. Утре бугарите, тие ќе станат бугари. Србите, тие ќе станат срби. Денеска тие се грци. Но според моје мислење, тие се само гјаволи. Тие живеат тука од секогаш, изборуваат еден непознат јазик кој никој не го разбира. Има српски зборови, и грчки, и бугарски, но, тоа не е јазик. Тие се вистински демони. Добро, добро, рече старецот смирувачки. Ние сме македонци христијани. Повторно му кажал тоа. Старецот се оддалечи. Ние заминавме исто така. Само уште на крајот на Африка очекуваме да сретнеме стични селца. Во едно далечно време таму пристигнали и се населиле племиња кои од живеат на нивни начин, зборувајќи посебен јазик, во средина на компактни маси на домородно население. Кога се дојдени тие таму? Може би во времето на Рим, може би дури и пред тоа. Истото и тука. Силни бранови на човешки дошт на повеќе наврати ги поплавиле планините на Македонија. Нивната меланхолија создала еден нов народ кој го живее сам својот мачен живот. Еден ден тој е турчин, другиот ден србин, грк, бугар. Да, кога а ни... ќе му дојдат со пиштол на чело. Да. А ние пишуваме за нив томови на истражување и проучување. Гледаме како течат реки крв, како се разбеснуваат урагани на страдања. И секој тврди, македонците се грци, македонците се бугари. Македонците се срби. Сепак во Виолетовите планини, покрај една бела црква, еден старец ни одговара на турски. Ние сме македонци христијани. Има ли тој право? Нема ли македонци муслимани? Срекаваме други старци во Македонија, кои на проколнатото прашање би одговориле можеби на бугарски или на србски, наведнувајќи ја почитување главата. Ние сме македонци. Македонци муслимани. Ете, e, тоа е тоа. Да е жив и Виктор. Да, да е жив и здрав. Да е жив и здрав Виктор. Некои сведоќства... 1917 година ова Тоа е како... Напишани се милиони, милиони документи од овие балкански државички, како што ги нарекуваат мали држави, и мислат дека со тоа доволно и ангажираат и нивни научници и плаќаат туѓи научници да докажуваат дека се едно, второ или трето. И наеднаш ќе се појави вакво сведоштво кое делува како една ситна игла, ама та тој врв на таа ситна игла, тој ситно врвче, тој надуван вештачки балон го издишува. Тврдиот Орев, обичниот старец, обичниот старец. Кој што тоа грк шо викал војникот грчки, тоа се демони да. да. Утре се бугари, да. денес се грци. Овој вика добро, добро. Добро, оке, вика дечко. Да, јас сум македонец христијан. Иначе ова да е жив и здрав Лебедев, заев стварно е наш даде една изјава за на 8 декември. Дека Свети Климент бил жив сведок на тоа дека денес го нешто го зачувале жив сведок. Уф. 579 страница. Слика покажуваме а, или... Да, може сликата и документот после тоа. Француска војна разледница од Првата светска војна со мотив на македонско семејство со еден француски војник. И надпис. Македонско семејство. Кампања, војна кампања, 1917 да. година. Значи, македонско семејство. Французите ги прашуваат. Кои сте? Што сте? Да, да. Ние Што сте македонци, македонци сме. Македонско значи, семејство. Ја имам тука или не? Или а, може би ја имаш. Корпус? Да, ја објавив дури на, на Фейсбук. Е, да, поново, да знаете сите, Брани има Фейсбук. Сега може и таму да, да му се обраќате и да му споделувате. А... Објавува таму некои јаве вакви работи. Малку и со афоризми се занимаваме. Ако, така. добро правиш. Продолжувам понатаму? А, да, следниот документ. Етиен Бурније, страни. Франција. Нели во контекст сега на да, што си ја да. покажал со француски војник во Македонија? Еден преведувач на армијата, црногорски граѓанин, ми ја даде неговата теорија за македонскиот народ. Тој се враќа на словенските преселби во 9 век. Македонската земја остави врзовија населенија еден заеднички белек со локални варианти. За да ги придобие, на една европска сила би и биле доволни 20 години. Ослободени од турците кои ги држаа во покорност, приграбувајќи ја добрата земја, тие сега бараат да бидат управувани од една богата заштитничка која ќе донесе пари. Тој може би има право. Во Долна Македонија, најмалку, кога прашуваше едно дете од улица, што си ти, грк, србин, бугар? Тој одговара гордо како Александар. Јас сум македонец. Следниот документ. 1917 Сига. година, програма 500, на Балканската Федеративна 500, Демократска 500, Република. Е, е? Тоа е повторно некои македонци се организирале и... Сакале да прават Балканска Федерација? Да, идеја. Меѓутоа да. кажуваат кои се. Сега, кога поголемиот дел од Балканскиот полуостров е во Урнатини, а остатоците од неговите народи се ногиат под тешко австро-германско робство, ние македонците, настрадан и повеќе од кој да е друг. Ве покануваме сите вас балкански народи да ги заборавите минатите расправи и да се обедините и да се приклучите кон нашата општо балканска револуционерна програма за заедничка упорна борба и создавање балканска федеративна демократска република. Да, во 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 екот на војната еден разумен предлог. А следниот документ Филип Гајќ истата година Филип Гајќ. Филип Гајќ Бил повереник, повереник на, на србската полиција, полиција во Воден. во Воден од име Воден, Да. По посетата на неколку воденски села, поднел извештај до Министерството на Кралството Србија и вели: За националното самосознание на селаните од Воденско во неговиот извештај запишал: Селаните, особено децата, велат дека се македонци, додека за време на турското владење никој не се нарекувал со тоа име, а ми Србин, Бугарин или Грк. Како која пропаганда имала повеќе влијание? Верувам дека сега постои некоја тајна организација која шири идејата за некоја македонска народност. Ово и така се сомнува, видиш? <laughs> да, да. Дека... Сега наедно што каде се појави... сега одат таму и викат, дека да, ви да, сте македонци. Да, сите, ја се. А не дека се. македонци да, пријав... знаат да. што се, а е, предходно, како што објасни, Току тоа. како гркот што ги викал демони, дека... Е. Подсечи да. окупација. Ова мора некој да стои за ова. Да, да, да. <laughs> да. Се игра некој да, игра. Да, да. да. Следната Вау, Сраница... wow, Србобран, Србија, 1917 година. Да. Пратеникот во германскиот райстак, Херман Вендел, во Фор напишал... А, не, добро, ајде, прочите го да... Ова е а? Ове став на Вендел, кој вели дека македонците се нешто друго, но не е со темата наша. Одиме Аха, со наследната страница, 1917 Добро. првиот документ. Шиндлер. Тука имаме сведоќство од германец на терен. Пол Шиндлер германец. О, Германија. 1917 година. Мислев дека е германски евреја. Има една Шиндлерова листа. Да, да, Шиндлерова листа. Да, одиме. И луѓето, тие се жалните битија нова сиромашно неплодно подрече на Жешкиот југ. Ако ги прашува за нивната националност, тие секојаш ти одговорат на ист начин. Дека не се ниту Срби, ниту Грци, а камоли Бугари. Тие се македонци. Иако не знае што ги разликува од другите. Знае, значи дека се потомци на античкиот јуначки народ нова свест не се чува кај народот ниту во легендите ниту во историските преданија аха за античкиот сака да каже да. дека тој тие... знае да знае а тие да. дека да. села нивен кој што тој комуницирал не се свесни за античкиот да. големината Да, ако кажа на... ова со таква сигурност тоа е сега а, гледаш многу често се среќава тоа. Ни ова, тие ни ова, секогаш ќе да. одговорат. Да, тие секогаш ќе одговорат. Точно. Дали До си, си Бугар Десет пати, кажам. Да. пати. И тоа е ни цела Македонија. А, 500, истата страница, третиот документ, полковник Корф. Полковник Корф, Велика Британија. 1917 година британскиот полковник често контактирал со македонците во егејскиот дел на Македонија и во разговорите со нив разбрал дека тие по националност се чувствувале македонци и сакале посебна македонска држава. Но на во нивните куки кога службениците одат на спиење, ги поттикнуваме да разговараат со нас. Потоа слушавме различни историски приказни за лошата администрација. Тие сакаа да не принудат да станеме грци по јазик, религија, сентимент по секој начин служевме во грчката армија и се боревме за нив, сега не навредуваат, нарекувајки не булгари. Значи, тоа е за нив на, на, навреда. На моето прашање, а што знае, сакате? А знае зашто? Не за, тоа што а, би се навредили навредиле од народноста. Тие не... се навредуваат од тоа што а, булгари во тоа време значело или религиска или социјална припадност. Се мисли на прост, неписмен човек и така да. на, на моето прашање, што сакате? Автономија на Македонија или Македонија под Бугарија? Отговорот генерално беше ист. Ние сме македонци, не сме грци или бугари. Да, во ова е воегицка Македонија, еве во повторно и повторно... Отекле од ова повторување, да. Да. устата пена да. им фатила, да. ние Меѓутоа што грци, се случува во нашата историографија до сега? Немаше систематизација и овие е, е, сведошта Ке ги, ги, ги третиравме како инцидентно, там, да. мек... нема ништо тоа, но еве ги, тука се, на, на целиот терен на Македонија. Ајде да одиме на следната страница. 582 има некој е, на разденница. мија прва. Дайте, да. дайте, дайте. Сеја ќе видите во поголема резолуција. Магија. Така, браво режија. Мацедонише бауен типен им национал Македонски селани во народна носија. Согајда. Со, гайда. Со гайда, еве. 583. Оливер Харвей. Оливер Харвей. Оливер Харвей. Славофонскиот народ во Србска, во Србска Македонија. 1918. беше пред, предходното беше во Грчка, да. демек, нели под сега ескај, окупација да. сега во Србска? Дефинитивно се смета за различен од српскиот народ. Ако ги прашате за нивната националност, тие ќе ви одговорат дека се македонци, тие зборуваат македонски диалект. Ниту пак тие себе си се идентификуваат со бугари. Значи, Ова е во Вардарскиот дел на Македонија. Добро, 585. Едмонд Бушије Дебел, Франција. Едмонд Бушије Дебел, Франција. Македонија населуваат три групи народности. Едната е оспоруваната народност, македонските словени, или кратко речено македонци, кои ја образуваат јатката, населското население. Потоа се јавуваат три други народности кои се стремат за господство над македонците, бугарите, србите и грците. И три од спорот далечни народности, гласи, турци и евреи. Но ни една од овие народности не населуваат одредена територија, туку се јавуваат овде-онде во земјата. По сите полиња на Македонија се срекава една народност од селани со словенски јазик и од источно православна вероисповед нив бугарите ги сметаат за свој по јазик и по срце, повикувајки се, дури со Велика Бугарија, создадена со Сан Стефанскиот договор и на името бугари, под кој жртвите на Берлинскиот договор се бореа против турското робство. Уау. Тоа е истата плоча, на што се врти. Србите ги сметаат за срби, бидејќи душановата држава ја вклучувала некогаш и цела Македонија од спомениците што го преживеале турското робство и дека јазикот бил Старо-српски, затоа што и македонците славеле слава. Исто, ста, э, плоча стара. На крајот севр... и грците за кои немало решавачко значење потеклото ниту јазикот, туку само духот и културата која била грчка, а како што за французите на пример не можело да се каже дека не се латини, така и за македонците не можело да се рече дека не се грци. Очевидно е дека македонските словени не се грци. Но и покрај фактот што има некои сличности во е, наравите, верата и јазикот со бугарите и србите, тие се одликуваат и од едните и од другите се разликуваат. Прашајте еден селанец од островската околија. Значи се острова во Егиска Македонија. Или од Битолска, како се чувствуваат? Тој ќе ви одговори 9 од 10 пати. Македонец. Затоа словенското население на Македонија треба да биде одделно како посебна народност, чие што име би било македонски словени или скратено македонци така е еве една одлична анализа на терен словенски го нагласува странците само заради да ги издвојат од грците. а инаку ете скратено вели македонци и онака како што треба 587 Весник Србобран. 1918 Србобран. Воена репортажа од Македонскиот фронт ги пренесува разговорите со двајца македонци кои како бугарски војници биле заробени од Србската војска. При разделбата од подграде с дознав од генералот дека нашиот Охридски одред под команда на полковникот Павле Блажарич со француско помошно оделение пред малку избил на Елбасанскиот пат и пресекол од стапницата на бугарите во Албанија меѓу Тюкс и Кјафасан. Исто така, во таа прилика, дознав од генералот дека ведетата се вратила од охрид и дека со се пренесени и заробеници. Тројца бугари и двајца австрици се разбира. Бе веднаш любопитен и отидов кај нив. Пред мене се појавија тројца млади бугарски војници. Еден беше од околината на Велес, вториот од Крушево, третиот од Белограчик. Кога ги запрашав дали им е познато дека бугарите се победени на сите линии, ми одговорија скоро сите во еден глас. И нека изгубат во Софија. Тоа потполно и го заслужиле. Нас не зедоа насилно во војска уште од неполни 17 години. И на вистина, овие двајца од Македонија немаа повеќе од 18 години. Го запрашав. Па добро, дали сте вие бугари? Ми одговорија. Не сме. Ние сме македонци. Повторно обичните луѓе. Повторно обичните. Тврди ореви, Тврди тореви. Еве ги. Добро знаеле што се. Да. Значи, не сме да има забуни. Не сме да има никакво сомневање во етничката как, како да кажам, значи само идентификација, чувство, етничкото чувство кај македонците во тој период. Феноменално бране. 587. Тука сум. А, а, рековме, аха, добро, Сарбован, поминавме 588. Добро. Апел, Швајцарија? Да, uh, само да видам. Да, тоа е, значи сега... Еве, сега да? одиме кај македонците во Швајцарија. Тие биле таму студенти. Добро. Од нив произлегле после големи луѓе. Како што е Коцарев, како што е, нели, Петар Зравев од Тетово и низа други... Коцарев Анастас, кој така, работил да. со Марија Кири. Но, овде се собрани македонските студенти и еве каков апел и испраќаат од Швајцарија. 1918 година. Во апел за единство на македонците во Швајцарија. Во моментот кога сите нации мислат да ги организираат основите на една федерација што води кон едно свето универзално единство со уважувањето на националните разлики, Ние што току формиравме едно македонско друштво за независноста на Македонија и незината преродба низ федеративна основа во согласност со друштвото на народите. Ние се обраќаме до сите македонци без разлика на вера и раса и ги колнеме да ги заборават сите своји омрази, инспирирани од надвор и личните расправи, за да се здружиме и да создадеме цврста јатка за единство и независност на нашата земја понатаму. Македонија не им припаѓа ни на бугарите, ни на грците, ни на србите. Таа им припаѓа на македонците. Македонија на македонците. Ете повторно истата реченица. Браво. Еве имаме после тоа една разгледница. Да, ја видовме ова. Е. Да, ја, ја видовме, да. добро. Е, Е, сега, уште колку имаме време? Па е 15 на минути. 15 доволно би на bile... минути, сосема доволно. Може да се вратиме на на текстот Тварьори кој го припремив за... Да. Добро. Е, сега, застанавме таму 914 та година. 914, та да. И може тука да видиш кој е текст е со црвено... Аха, Франк Фокс. 915 та година. Да. А и Австралија не бевме до сега. Да. Австралијски новинар Франк Фокс, како воен известувач, опишувајќи го населението во Бугарија, ке запише дека тоа се шест главни етнички елементи, но има и други незабележани народи. Албанци, например, и македонци, и племени азијатски елементи, доселени од Турција. Сега не зборува за, за Македонија, туку зборува за Бугарија. Од 1915 година, И тој таму забележал дека има македонци, има македонци. што е исто така индикативно. Затоа што веќе во овој период, перинскиот дел на Македонија е во, не ли, во рамките на Бугарија, но и Софија била полна исто така со македонци. 1915 година, Манолис Триантофилидас, Грција. Грчки лингвист. Ево го и текстот на Манолис веројатно, и во него стои. Жителите на Македонија во 1913 година, кои подпаднале под грчка власт, одбивале да се нарекуваат грци туку. Тие велат дека се македонци кои изборуваат македонски јазик. Тоа го кажува еднаш, овој. 1915 година е напишано ова од Манолис Триантофилидас. А се за за 913. Македонес, таи, македоник, македоники. Да, македоники. Да, значи, Македонос... Гркот забележал дека да. таму има македонци кои избруваат македонски така е. јазик. Како вака бе бране? Како што било на mm вистина. -hmm. Како што стварно било. Да. На следната страница имаме една разгледница италијанска. Да ја видиме. Овде е... јам гајдаджијата кој го видовме. Да, да го видовме ова, Вигата. да. Аха, Исто, италијаните дојаѓале, ова е серија од десети, на еве, број десет. Ова јас имам седум до сега пронајдено. Многу убава е. Многу убава е. Уметнички дела од италианец. италијанец. Сега но... лоцираме и тука. Има, можеби може би, и, уште една, две има од, со... Да, има две, да. во тој стил. Чисто вака ќе ги покажам. Да, тоа е една интересна техника со, со точки. И прекрасни се поинтилизам. Се... Имам уште тоа се различни такви, до сега пронајдено. А, uh, uh. италијанска разленица на чија позадина пишува во Македонија. Ин Македонија, Алфонсо Коради, потврдувам дека yeah. пишува Така издадена е во Милано, годината. Да, е, има и тука, еве под сликата Ла Македонија. Аха, е па да, добро. Гледаш дека не лажеме водам. Е да, тоа е да видат до дедаците покаже? Дека... ништо нема мамен да. Да, ништо нема. Еведе. <laughs> Едгар Жулија, Франција, 1916 година. Ги среќаваме луѓето. Турци, бугари, Срби, ги нарехува дури и Грци, но тоа се едноставно мирни Македонци, овие луѓе Македонци се вечни, како што се вечни нивните маки и страдања. И сега кампањата Македонија вечна од времето ми добива една <laughs> сосема да, друга димензија како Македонија е вечна <laughs> во своите страдања, да, дека во страдање, <laughs> да. Но и убава и борбата за неа е вечна, бране. Види, да. а, дури јас се измори вечеро од повторувајќи го истото што го кажувале Да. обичните луѓе кои да ги прашаат. Треба да го слушнеме тоа. Но треба. Целокупната македонска јавност треба да го слушне. Веројатно сакав да кажам некој што би не негирал, веројатно ако слушне и тој ќе се умори и накрај ќе рече добро бе. Добро, овие сите до сега 100 што ги да. прочитавме од сите страни на светот, Русија, Америка, Британија, Австралија, Франција, Словачка, Германија, Германија, да. Србија, Бугарија, Србија, Бугарија <laughs> Грција, да ни турци, ни бугари, ни срби, ни грци, иако ги нарекувале и грци, да. туку македонци. Така. И македонци... ние денес денес се објаснуваме. Се срамота е. Срам... Ей, да си историчар. Да. И да прифатиш, да разговараш за... Да, на вистина не можем тоа никако да, да разговараш. Да, абсолютно, абсолютно. Таа во Бугарска, да особено това, па разговара. Гршка, да комисија, абсолютно. да разговараш, да да, да, да полемизираме. Да, да. Со грците да разговараме. Да, ова, Па не знам што да кажам, да вистина. А ова го подобро го знаат грчките историчари од нас, затоа што се уште немаме пристап до, до архивите грчки. Нити ќе имаме некогаш. Одиме понатаму. А со разледница, да, исто да. од Марвичка, Чех. Марвичка, ево го Марвичка. Значи повторно во Чешка, ете ги да, заборавивме да. во набројувањето. Така е, браво режија како сме синхронизирани. Добре. <laughs> Каква екипа. Млада Македонка пишува позади Мрквичка. Да. Еве, подолу. Јунге Македонијерин. Оди, Жене, оди слободно да го видат и тоа дека не лажеш. Не, а, ево го. Немаш мамено. Нема мамено. Добро. Бугарска разледница со уметничкото дело на Чехот Мрквичка. Делото има наслов Млада Македонка. Ми да, така е. Млада Македонка. И сега ќе географски, овие се опрале, ни грци, ни бугари, ни срби, стопати, милион пати луѓе, македонци. Пат. А добро забележа Драган Јачовски, вели се уште ни еден процент не сме ги провериле тие да ги наречам книги во кои има сечавања на стотици стотици илјади луѓе кои биле на македонскиот фронт. На војниците сага за закајсеќавање. На сеќавања, војниците на Кој знае колку таму ке, кој знае ке, колку има да, и што Значи тоа е сvedoštvo за изразеното македонство. <laughs> но јас не се сомневам дека ќе се исти како си во овие 100 примери што што ги читаме вечер така. од обичните луѓе? Да. Од простите селани da. или од најврвните интелектуалци како што ги опишуваат така нели и во и неколку и такви до досега сведоштво забележавме така, за итрите вештите да. способни луѓе и во Белград ги почитувале и во Софија Всекаде. ги почитувале да. и сите да со менталитетот биле многу лојални многу вредни и така натаму значи на вистина фантастично ајде следната Разделници имаме француска да. 1916-17 година Македонки. Маседонијен Women. Фам Маседоан. Добро. Маседонијан, да. Милорад... Е, војниците тука веројатно сликале, репортерите. Да. Е, Милорад, Милорад Маркович, тоа е, е ова сечевање на еден обичен војник. И сега он оди трча таму на, на, на фронт, се бори и така натаму, оди ни села се пробиваат и така натаму, да видиме што во, во дневникот свој запишал ова се извадоци. Запишал вака, заминав за воден, 6 км понатаму, Турско градче. Сите се нарекуваат македонци. Околината плодна, прекрасна. Значи сите во воден убава, се нарекуваат македонци. И ден денес бране, најголем дел. После... Отидов во Живојно, во црквата каде се војничките гробови. Има преку стоти на војнички гробови и 20 на офицери кои загинале крај Црна река. На сите пишува: Умрел за Франција. Стотина тажни тажни мисли струјат низ глава. Зошто се то тоа? Колку се тука синови, браќа, татковци, мажи, хранители, и уште колку ќе паднат, и на крајот ке стигне редот и на нас. Ах, која ќе биде тоа? Еден македонец загинал на влезот во селото свое. Ниту својата куќа не ја видел. О, не е толку тешка смртта, колку што е патот до да смртта. Се најжив. По кој знае кој пат кога вака, ми препрочитувам овие работи. Ајде уште неколку и... Да. Да свириме крај. Кој ќе дојдеш на 2-3 минути, кажи за да завршиме со 1917 година, Крейтон, Британска империја. Учесникот на македонскиот фронт и автор на неговите спомени, Крейтон, иако не ги познавал добро локалните јазици, забележал разлики меѓу српските војници и македонците од локалните села и се сеќава дека српските болничари и се заканувале на болничката сестра Роуз зашто им помага на пациентите македонци. Роуз се пожали дека Српската болница нареди лекување на амбулански пациент. Нема да и правиме ништо, нема ни садовите да и ги измиеме. Затоа што таа е македонка. Деме ким помага. Да. Ага. Понатаму? Шарл Ноби, Франција, 1919 година. Ако прашаш некој селанец за националноста, тој без колебање ќе ви одговори дека е македонец. Досадно е, ма корисно многу. Да, досадно, но корисно. Ако Бране, доаѓаме на 2-3 минути. Добро. а, да... одиме до сега неверојатен... Неверојатно сведоштво. Се извинувам, морам да го најдам. Ајде. А, на 24 ба година. Пандева, а, Пандева Густерова, Македонија. Никола Дженов. Ми не... звучи познато, зашто е страна не, која? А... Овде немам ја страници. На 24 година кај што почнува. Uh -huh. Оди Сега. по годините. Добро. Да, што нема страници тука. Ево и една... Тетовчанка. Тетовчанка, може да На видите. германски. напишано дека има носи македонска народна носија област, од реонот на Тетово и под српски јарен дека се наоѓа. Ево го Никола Генов. А у Никола Генов, сме го дискутирале во групата. Тоа е да? нешто фасцинантно. Ова треба јаброста. За јавноста. ли Генов го зборувам јас си ти или втор Не, не, пат. ова не, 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 не сме го спомнале ова. ова. може би нема. Во, маркав... во група, во група многу група, сме да? го диску... дискутирале. Овде имаме две два вестника кои го пренесуваат неверојатна неверојатната случка. Хајде да видиме. 1924 година Никола Генов Америка. Се самоубива на американска почва, па имотот би припаднал на Македонија. Никола Генов се самоубил во американскиот конзулат во Бугарија, односно на територија која припаѓа на Америка, за да не може Бугарија да го добие неговиот имот, па сите негови пари припаднале на македонската организација, односно македонската кауза, како што е наведено во неговиот тестамент. Подало Избирајќи го Американскиот конзулат за своето место, за жртва, Никола Генов, поранешен висок македонски функционер, денеска изврши самоубиство за неговиот имот да оди на македонската кауза. Генов сакаше целото свое богатство да и го предаде на македонската организација, но не може от тоа да го стори според бугарските закони, освен ако не умрел во туѓа земја. Имотот на лице што умира во Бугарија, без законски наследници, ќе биде конфискуван од државата. Поранешниот службеник влегол во конзулатот и го прашал вице-конзулот Лирој Спенглер неколку прашања, чии одговори го потврдија неговото разбирање за законот. Потоа извикувајки, ова е американска почва, тој извадил револвер, испукал истрел во мозокот и паднал мртов. 40.000 лева и 4.000 долари најдени се на неговото тело, заедно со тестаментот во кој тој сето тоа го остава за македонската кауза. Вау. Еве ги насловите од два вестника. Уф, за Вака, На вистина, може би на филмови нешто слично, ама на вистина... Ова на вистина се случило. Да, ова на вистина се случило. 1924 година, Филонофија, Инкуаерор. Да предаде на Бугарија, туку на македонската организација. И ова ја ува Асоцијетет Прес. Kill self on American soil, so estate would go to Macedonia. I Suicide the Philadelphia Enquirer. Picks... Suicide picks U.S. soil to help native cause. За немо припани имот одвораците на бугарската држава. Да. Се убива. Човекот се увелува прво дека тоа е американска почва, конзулатот, да. како неговас премен со парите пати и ги прашува и откако се уверил дека нема да се предадат на бугарската држава, туку ќе се почитува неговиот тестамент, тој тогаш се самоубил. немам што друго да кажам освен дека и за нашите деца, и за нас самите, и за нашите дедовци, но и за ваквите луѓе. Сега не, не Не е познат Никола Генов како Гоце да ме питу, ја не... Да, не, не, воопшто не е познат сега реално да зборуваме. Но, ваква, но, малко е познат. Но ваква само ние никош нема да се откажеме од от тоа да ги да ја браниме само жртвата на Да, овие, тие не задолжуваат, Богдан. Тие не нема задолжуваат. Да, да. И тоа е, сега можеш да, да, ме замислиш ясно. мене кој, еве, ги читам секојдневно овие сведоштва како како јас да размислувам пишувај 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 сакам на крај само да да резимираме повели од овие сите средшту гледаме дека обичните македонци кога ги прашувале што се никогаш ама никогаш не рекле дека се македонски словени или дека се словени секогаш сите до еден велеле дека се македонци и тоа треба да се запомни сите до еден а македонски словени го користат странците на кои им треба за да ги разграничат од другите народи пред се од грците. Исто така, во изворите, македонци интелектуалци кои го користеле тој израз се прилагодувале на условите во кои работеле. И тоа најчесто во Русија, каде што го потенцирале словенството за да бараат помош од Русија за да ги да, за, да им помогне и да ги разбере во нивната борба за Македонија. Значи, без никакви дилеми, македонците за себе знаеле само дека се са македонци. Ниту словени, ниту македонски словени. И тоа вечерва го слушнавме доволно, но ќе продолжиме да го кажуваме. Да. <laughs> Има уште многу теми. Со ова ќе мора да прекинеме, а ќе одиме на други теми, исто интересни. Знам дека уживавте, бидејќи секојаш е убаво кога битката за каузата ќе ја подкрепиме со факти, докази, сведоштва оваа вечер од Тврдите ореви, од нашите предци, од некои исти како нас, кои што се соочувале со различни проблеми во време на војни, што е пострашно, но а, на идентитетско ниво со многу слични проблеми како нас, зависно од освојувачите, пропагандите, интересите на некои други големи центри или соседни држави. Но, останале до крај, најголемиот дел од нив, верни на своето македонство, верни на името македонци. Тука исто би сакал и за нас да кажеме дека и ние ќе бидеме исти како нив. До петок по 22.30, добра ног Македонио, главата горе.